Добро јутро, добри луѓе, точно е 6 часот и 25 минути, четврток, 18 јануари. 6 часот и 25 минути и прашањето во овој момент е како да се започне овој ден. Па нормално со нашето омилено хоби, а тоа е честитање празници. Утре се Водици голем христијански празник, но и денешниот ден, ден пред Водици, важи за не само за голем, туку и за тежок празник. Денешниот ден се нарекува водокрст, уште се нарекува и водокрштение, а и водопост, затоа што станува збор за строг пост. Може би сме сиромашни, но затоа сме богати со празници. Така што токму денешниот ден и празникот што ни предстои, ќе биде и една од нашите денешни теми, односно, кои обичаи ги практикувате во вашиот роден крај, поврзани со водокрст, поврзани со Водици, и дали обичаите денес се почитуваат уште како што се почитувале некога. Што ја реков дека една од темите, а кога сме кај празниците, покрај ови наши традиционални верски празници. Знаете дека во светот постојат уште многу светски празници, меѓународни празници, меѓународни денови, има такви разни називи, ги имах секакви. Некои не се за коментирање, но некои се навистина симпатични, каков што е денешниот меѓународен ден, а тоа е меѓународен ден на Снешкото. Да. Имало и таков ден, јас искрено не знаев дека постои таков ден, не знаев ни колкав бил најголемиот Снешко воопшто што некогаш бил направен, така што рекордот за најголем Снешко во свет бил поставен во 2008 година во Соединетите Американски држави и бил висок. Неверојатни 37 метри и 21 сантиметар. Мислам дека толку снег во целава наша држава не постои, но затоа можеме да конкурираме за најмал Снешко. Да, чисто колку за и најд. Инаку и овој датум, 18 јануари, не е случајно одбран за Светски ден на Снешкото. Единицата, како стап, го одбележува и симболизира метлата, а осумката, телото на симпатичниот Снешко. Да. Е, сега може би ние немаме снег, но затоа имаме теми и настани на кои што мислам дека сите буквално може да ни позавидуваат. Таква е и првата тема, односно тоа е нашето правосудство со прашањето има ли надеж за нашето правосудство. Што се однесува пак до гостите овде во студиото, првиот гостин е травматолог од Систина. Темата е повторно поврзана со снег, иако го нема, а тоа се најчестите повреди на снег. Гостинот ни е доктор Михајло Ивановски. Понатаму во емисијата ќе имаме дизајнерка, која што всушност ни доаѓа од дизајнерско студио кое што е специализирано за подароци. Тоа е Емилија Ланговска. Освен тоа имаме разговор со отец Антонио за обичаите, уште повеќе за значењето на празниците што се пред нас, односно на празникот Водици, и ќе имаме и совети од нутриционист како да го прочистиме нашето тело. После овие, да, ќе воведам нов термин, празнични прејадувања. И на самиот крај на емисијата за емоционално прочистување си имаме нашата слободна тема. Ни остана уште само да видиме какво време не очекува денес на овој голем ден водокрст. Времето денес ќе биде променливо облачно и потопло со повремени врнежи од дошт. Особено во западните делови каде ќе бидат пообилни, ќе дува умерен до засилен ветер од јужен правец. Температурите секој што е буден веќе, што имал можност да излезе утринава, ќе веднаш се забележува дека е многу потопло, како што гледате нема ниту една минусна температура, така што минималните температури ќе се движат од 3 до 8 степени, а максималните од 10 до 17. Пред некој ден максималната дневна температура беше 8, а сега најниската е 8. 6.30 минути, немаме време, но би сакала со оглед на тоа што започнува продолжен викенд, со оглед на тоа што утре многу од нашите сограѓани ќе влезат во водите, ме интересира каква ќе биде и температурата, особено утре, да видиме
се надевам дека нема да им биде студено. Не, одлични температури имаат утре, значи слично како денес, дури и повисоки. Да, со среќа нека ми биде кој и да ќе го фати крстот, само да видам нешто кажа дека веднаш по водици ќе има заладување. Да, ете, веќе наредниот ден ќе имаме нула, а потоа и минусни температури. Важно уште утре да е убав денот. 630 минути, веќе го завршиме прашањето како ќе го започнеме денешниот ден, а сега е време за првите утрински вести на Алфа Телевизија. Да, Бојана не ги пренесе сите настани кои што го одбележаа вчерашниот ден, а сега е време веќе за нашата прва денешна тема. Има ли шанси за македонското правосудство? Но прво да го погледнеме прилогот на оваа тема. Меѓународната заедница подбуднува кој ги следи сите случувања, коруптивни афери, скандали во правосудниот систем, незаинтересираноста за реформи. Од нас се бара сериозна посветеност, ако сакаме да одиме напред, но како владата да не ги слуша. Евроамбасадорот, посредбата со председателката на Судски совет Весна Дамева, им порача на членовите на Советот да се свртат нова страница и да ги спроведат препораките на оценската мисија. Се разбира дека тие забелешки, таа наша загриженост, беше адресирана од страна на Управниот суд со нивната одлука повторно да се врати на низина позиција претходната председателка госпоѓа Дамева. Беше многу продуктивен состанок со председателката на Судскиот совет и јас искрено се надевам дека сите членови на Судскиот совет ќе свртат нова страница и сите ќе се обидат да ги реализираат, да ги спроведат препораките на оценската мисија на Европската унија. Всушност зборуваме за компетенции кои што всушност ги имаат членовите на Судскиот совет. Председателката на Судскиот совет пак го информирала евроамбасадорот дека за секоја од препораките во врска со работата на Советот ќе бидат донесени соодветни заклучоци на работилницата поддршка на ЕУ за владење на правото, што ќе се одржи следната недела. Гирија поздравил пресудата на Управниот суд, по која Дамева повторно се врати на чело на Советот по незиното разрешување во мај минатата година. Сепак, судството и натаму останува најдлабока рана. Скандалите во Судскиот совет се најдоа во извештајот на оценската мисија на Европската унија, а таму беше нотирано дека правосудниот систем е во критична состојба и потребна е итна акција. Предходно алармираше и амбасадорот на Холандија. Според него, две години има постојан пад на владењето на правото, а показател за тоа се политичките влијанија врз многу одлуки на судската власт. Сепак, власта критики не гледа. Беше ова најава за темата, а прашањата се имали надеж за македонското правосудство. Тоа е едниот наслов, едното прашање. Другиот е дали оваа шлаканица од холандскиот амбасадор ги освести политичарите да ги тргнат рацете од нашето судство. Телефонските линии се отворени. Мислам дека веќе го имаме првиот гледач на линија и затоа посакувам добро утро. Ало, добро утро. Добро утро. Ајде да ги загрееме. Веднаш од самиот почеток. Ајде Јупчо, повелете. Искра, мислам дека треба сите да сотиме нова страница. Прво вие медиумите. Е, речиме да објавите како тоа, дали баба се купува тракторчиња за 5000 евра, таму кошта 2000 евра. Франко донесен у Македонија, не се поише од 10. Ама некој ги платил 50-40. Треба да ги кажете тие кои се честни градоначалници од Македонија. Ајде, ајде, работете малце, сортете страница во интерес на борбата против корупцијата. Или, отворете кои пратеници од Македонија имаат фирми у Бугарија, го развиваат бугарското стопанство, а овдека се борат за Македонија и за македонското стопанство. Ајде малце да добро, работете, ама ајде. Треба, ке ми ја земе работата на правосудството, нека си поработат и тие малку. Не, нема да има земете, али баба за 2000 евра ги прода тракторчињето, они ги платили по 50000 евра, по 40. Како ќе ги земете? Епа добро, еве го кажувате, нели, под допрен глас, сега нека поработат малку. Ама тоа го имате на страницата на бирото за јавни набавки, таму се гледа кој купувал, како купувал, честни градоначалници.
што остваруваат проекти. Има ли Македонија надеж за македонското судство, само кога дојдат странци, да ти кажам право. Иако направиме генерален реизбор на судиите, овие мува не ги улазиме. Мува не ги улази. Ги гледа се вчера како гласаат, бе. Пупу не важи. Бугарска, но тази дупка не е дупка. Гласам за сменување, не гласам за сменување. Дадов инициатива на СЕФО да се стави без адеми на, на столбот на срамот, нема да дисциплинска мерка против нези. Што чекаш от такви луѓе, бе? Како судство да исправат тие луѓе? Тие немаат ни здравни пердеве, образ немаат, бе. Ним ги интересираат само парите, бе. Како пратениците наши што отворили у Бугарија фирми. Овде кога ти глумат патриоти, чесни, а ваму вртат милионски суми во Бугарија и после... Нема, ние сме за Македонија. Па јас сум таков патриот да ти станам таков патриот да ти кажам право. Овде кога ќе зборам едно друго ќе правам странство. Е тоа е проблемот. Тешко, многу тешко. Само ако не донесе странет. Јас затоа цело време викам, луѓе, дајте ме побрзо да прогласиме стечај за да горе стартираме системот. Ова не оди ве вака. Гледате ја вчера, 24% имало судството доверба у народот. Кој 24% бе таа? Кога била меѓународна да види што се случува бе? Ама 2000 евра ги взима пари и она се вика 24%. Па може и 2400 евра да взима, зато и 24%. Така да, само странец ако дојде да не рестартира. А нема да се памети никој. Како се едните сега плукаат против тоа? Не... тракторчињата ќе гледаме како ќе, што ќе се случи со тракторчињата. Да па после ќе правиме мовер, дали ќе биде судство да независно. Толку пријатно. Ви благодарам, да, за ова 24% кога не би било трагично, би било смешно. Еве, затоа ги имаме и овие емисии, па да видиме дали ќе биде 1% довербата. Добар ден, добро утро, поточно за следниот гледач, поверите, програма сте. Здраво, Искра. Здраво. За какво отсутство, за какво правен систем зборуваме? Со каков процент на доверба? Како ги давате на, да ги гледаме према, а земат плата од наши данци? Поздрав до колегата Лупчо, не ме се повторувам многу работи, нудам многу ефтини и малку подскапи варианти да се разреши, да се воспостави правен систем, посебно суд. И судот е клучен. Кога се воспостави, кога се осмива специјално обвинителство, јас на сите му кажам, никако нема да има разрешување кога нема специјален суд. Контролиран од Запад. Првата варианта на ефтини. Да побараме референдум, строго со подписи, граѓански подписи, да се избират на референдум со никаков имунитет првично. И партиите да не смеат да помислят. А да додам, да додам на тоа, да заводот за вработување, само заводот вработува, никако не смеат да вработат. И во приватните предпријатија партиите имат влијание, замислете, приватните, во приватните. Значи имаме докази, неколку, никаква работна задача трета година во приватна фирма на добро работно место. Колешките не може да ја понесат, таја ќе дојди 2-3 часа, ќе си замени. Е се втората варијанта малку поскапа. Од Хрватска на референдум да се побара, исто малку поскапа, од Хрватска, прошто се разбираме. Добро. Да побараме комплет судот, посебно судот и неколку обвинители, клучните во секоја општина, од Хрватска. Исто на референдум. Ако мислат граѓаните дека подобро ќе види, јас мислам дека ќе види подобро. Ако малку пак. И трета варијанта, од Шведска, од Европа, од Шведска, има доста многу наши кои живеат долго време тамо, ќе посредуваат, ќе ги одберат таму тие, ќе знаат кои се таму екстра суди. И четвртата, најскапа, да не одам на многу варианти, од Америка. Тоа е над суд на во целиот свет. Дали гледаат на телевизија, слушаат дека Трамп е на суд и синот на Бајден. Оти некој кажува дека Трамп контра власта, деме власта е против Бајден. Судот е таму суд, никој не може да влие во Америка во судството. И какви глумци од Холивуд не биле на суд. Дали знаат, дали пратат, дали гледат. Кој не живел на Запад не може да биде демократ.
Јас сум демократ, ама пошто живеев и во Запад, сум екстра демократ. Само демократ може да разреши све овде. Демократ кој живеел на Запад, Искра. Да, еве веќе 20 гледачи и 20-та велите дека решението е во странски суди, во странско судство, со тоа што сите знаеме дека американскиот правосуден систем е многу поинаков. Но она што таму мислам дека не се не стопите, нели посебно не велат да не се правиме ни обичниот народ многу стручњаци, но таму знаете дека поротата ја сочинуваат најобични граѓани, како што сте вие, како што сум јас. Без никакво познавање на правосудниот систем. Уште една занимливост која што излезе утринава, нема врска со нашиот правосуден систем, но има врска ова вие што го рековте, дека нема привилегирани во Соединетите Американски држави. Еве утринава што излезе вест дека Шварценегер бил приведен на аеродром само затоа што носел скап часовник кој што не го имал пријавено. Така што, ете, уште еден доказ дека никој не му поминува на законот. Добро утро, следниот гледач, повелете во програма сте. Добро утро, убав ден. Убав ден. Позови до ваша телевизија, са убав ден. Па, еве, ја би сакал да зборам за темата, судството, пејата, што знам, уште пред 2,5 години се сетен, кога го нападнал и за регулаторна комисија, Барко Бислимовски, човекот дуи, па и ден денес е го слушам, тоги тоа говара нико нешто. Зато што е човекот дуи. Едноставно, мислам, све тоа што се дешава Вашингтон, Брисел, да погледа рече, чекај ме господа, е на Артан Груби се тепа по Скопство, каде ќе виде вице-премиер. Тоа е таа реалност. Да, ма еве му беа дадени автопатиштата, така, најскапата инвестиција му е дадена току нему. Што има говара, еве, тоа што гледам и пред некој на Страсбург, не се ни одвоќе од кај што на Спиро Ристовски било настилно лохко. Кој ќе му е плати на тој Спиро со слободата, што 5 години бил малтретиран, те таму, те ваму, тоа е такво болки, такви се тие, со фамилија не се виде се Свето Господо, свето на отоку, никој нас не прашува, се говара како што сака. Гледам ти Кесто Муковски си шета на слобода, си ја купил човек слободата, па дојдат тука Бојан Маричи, па вика човекот се извинил, така ја купил слободата, а ние тука овие што се Спиро Рисовски ги гони, Горна Силјана, Јамкуловска, не може дека да се гони 3 години, што не име одговара. Се то наотоку и еве се гледам и со овие паса што се дешава, кај што народ се мате тира да изори. Се то налево наотоку, што има одговара, то си прават, ние кој народ трпиме, се бориме со крај. А Бојан Маричи што гледам се попрашувам, стомак му гледам, не знам, не човекот не јаде леки слој, јаде мес. Од тоа месо гледам не може да си ја заки глад. Не, се ујадење. Ето, имајте убавен поздрави. Ви благодарам на јавањето, да, затоа имаме подоцна и нутриционист со совети за сите они што се прејале, како да го прочистат организмот. А за душата прочистување, тоа не знам. Како да им се помогне? Добро утро за следниот гледач, поверете во програма сте. Ајде, добро утро. Христос се роди, се денеска, утре со друг збор ќе кажуваме. Господ здраве да ни даде денеска и утре субота дочекаме. Големе Господ, еве временче доќе е стоплено за тие што ќе се форлат по Токму тој ден ќе биде стоплено, да. Така, како нарачано, како некој да гледа одгоре, така. Затоа вчера реков ја, големе Господ со нас македонците. Само стрпление ќе треба. За ова што е темата. Дали има чаре за судството? Нема. Големо нема. И нема ни да има. Значи, 33 години судството од сите партии е корумпирано, влезено во некоја схема нивна, со адвокати, со извршители. Само го цицаат македонскиот народ во тие психички, како да се изразе човек. Значи, нема. А на холандскиот амбасадор и на другите му препорачувам
повеќе да не ги критикуваат. Што повеќе ги критикуваат, нашите уште повеќе прават неправилности. Еве за судскиот за решавање на врховниот на беса, госпожа Беса. Па тие што поднесува за беса, ќе одуј, го имаат собрано, му рекле, чекај, да не ја сменат беса. Пошто сите суди, освен кривичен, сите се албанци, почнувајќи од Абази, беса, ти рекоме, рече, сите се. И затоа нема чаре за судство. Не само судството, во сите сегменти на животот. Лупче што вика стечеј, не е стечеј. Све во и во стопанство се некој друг да дојде да ни командува. Јас ќе потенцирам затоа што има закон и во Швајцарија, во Австрија и во Словенија. Не бидува, верувате, како што еве вчера со партијата Нарсовска, па сите ги видовне тие се издичени балони, се комунисти, вашиот колега, тој е Адамчевски, Мишко, Зечевич, Мечевич, па знаеме од која партија се тие, што само му мачка точи на народот. Затоа на тема да ја речем, нема за судството, чаре јас викам, 10 години само некој друг да ни дојде, да ни стави и суди, и закони, или од Словенија, од Австрија. Ке бидиме една генерација жртви. Мора да се оправиме. Ние македонскиот народ не вреден, поштен во некој сегменти сме. И ми е жал што зашто до ова дере се да дојдеме. Уште еднаш, нека е на помош денешниот ден, утрешно се убаво, со здрави, да дочекаме и во Охрид нека биде убаво, и во Скопје нека биде убаво. Све најдобро, бидете ми поздравени и вели. Ви благодарам и вам на јавувањето, да, оно што е најпогубно, најпоразително, така да го кажам, сите анкети нели се прават за постоечкото правосудство, довербата јасна е каква е, но по ваше искажување, очигледно исто таква е довербата и во било кое идно правосудство, така што кој да дојде, невозможно да не постои ниту еден чесен човек, ама пошто се изгледа така функционира се, што еден чесен човек не може ништо да направи. Добро утро за следниот гледач, поверите, во програма сте. Добро утро, госпоѓа Искра. Добро ви утро! Да. Сакам да кажам на вашата тема убава, ама све е грозно во Република Северна Македонија. Секој лажов и секој држи страна каде е поубаво. Каде е поубаво. Гледачите се многу возбудени, многу сакат робија поново. Ние сме слободна држава. Нема од Словенија, нема од Америка, нема од Европа. Многу им замерам на гледачите дека проблемот е кај нас, а така да го решават со увезени суди, не знам кога, само треба одговорност на судиите, што држат во фиоки 10 години да застарат предметите, па после да си дојдат луѓето овде, како ништо да не било, а биле на царина, биле вамо, биле тамо, да. Секој кај нас што се кажува дека е писмен, не е писмен, затоа што правник не мора да биде секој, да види дека детето стоматолошки факултет има, дека детето на 9 месеци нема заби, а мајка му иде на работа. Сакаме ние против децата сме. Имаме јавни правобранител, никога што не го спомнал. Значи, сите институции се во Европа само како привезок. Се кај нас е бесправно. Се е наместено од властите и едни на други си превраат топка. Се е тоа грозно да го слушаме више. Ви благодарам, имајте убав ден. Да. Ви благодарам и јас вам на јавувањето. Не треба да им забележувате на другите гледачи, не дека тие многу сака да дојдат странци, туку едноставно туку се разочарани од нашиве актуелни суди. Мислам дека
треба да го слушнат колку е народот разочаран од нив. Еве, вие бевте еден гледач кој што спротивно размислува од останатите. Уште еден момент што е вториот гледач, мислам, нека го спомена, а тоа е имунитетот на судиите. Сите ние кои што работиме и кои што сте работеле, ако сгрешите на работното место, секако дека треба да одговарате за тоа. Но во овој случај не. Добро утро за следниот гледач, поверите, програма сте. Добро утро. Како сме утрово? Не, добри. Нема сонце. Нема, ама топличко е. Ке има ли? Па, важно утре за скокачите, за оние кои што ќе се фрлаат по крстот, ќе биде топло времето. Убаво, убаво. Да. Значи, утре е голем ден. Да. За мене многу радосен. Посебно утре и други ден. И би сакала да биде за целиот македонски народ да донесе една поведра зима и поведра иднина. Топлото не ми одговара, подобро да беше ладно, немаше да имаме можда настинки вакви грипови. Ама ова тема... Период име, ладно, не ладно, мора да помине, така? Да. А ова за... Е, тоа, за ајде настинката ќе се излечи, ќе помине. Ова како да се излечи? Ова е најлесен начин да се излечи. Значи, прво ќе си речеме сами на себе дека нема да бидеме коруптивни, дека нема да даваме мито и нема да примаме мито. Па после тоа, кој ќе влеземе во нечија врата, ќе го искритикуваме или ќе го пријавиме. А сето дека не почне народот да се освестува, да реагира на прав начин, сите дела да ги пријавува, ама тој што ќе биде надлежен за пријавување, да биде 100% одговорен, чесен и лојален на државата. Зашто во случајов не фали лојалност кон државата и кон народот во Македонија. Без разлика која етничка припадност е, тлото се вика Македонија со векови наназад. Значи, ние сме македонци во Македонија и никако не сме север. Ова баш се разочара вчера со одлукава дека мора да се менуваат документите. Зато што... Ништо не се знае кај нас, така? Се е возможно. Па се знае, затоа што секоја правна и било кој вид на логика нема кај нас достапност до правосудството, затоа што едно е правда, а друго е правечност, а кај нас ни едното, ни другото, иако имаме добри закони, имаме добри закони, ќе кажам дека во многу сфери на живеењето е дозволено. Секој закон има дупка, ама не да биде толку порозно како швајцарско сирење. И мора да ја ставиме на сцена одговорноста. Значи и во Хрватска, и во Словенија, сакам да кажам, таа европска правда и правечност ги казни најголемите нивни политичари и си одлежаат добри. Тој Јанца, како се викаше у Словенија, па овој Стипе Месич, сите си одговара во судови и си лежа во затвор. Значи има казниност таму и никој не им дојде од надвор и ние не треба да бараме од надвор помош, него нас ни треба само помош со свест изградување на нетолерантност кон корупцијата. Многу убаво говорите, што да ви кажам ова, да си го врамат и може би така ќе го разберат и ќе го послушаат. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Добро утро, Искра, добро утро, Македонија. Добро утро, Тале. Бог на помош по молитвите на сите свети и денешниот празник, строг пост, чистрок пост, најатка, водокрст, Бог да ни дарува здрави и спасение, и крстот Господов, секогаш да ја чува ова света библијска македонска земја и овој библијски македонски народ и другите православни христијани, па и другите добронамерни луѓе кои, иако не се христијани, Бог да ги дочува преку крстот Господов, крстот кој ги имаме на секаде, на Прилеп, на Маркови Коли, водно Скопје, на Попова Шапка, крстот Господов да не чува од антихристи, кои крстот Господов го мразат и им пречи, и од оние комуњари кои крстот Господов и верата Христа во 80 години ние забрануваат, не обезличуваат и како македонци, и како православни христијани.
што да кажеме за темата? Све е исто, само челото Тито го нема, а челатите негови 80 години прават зулуми по Македонија. И пак лума жртви, замисли тие челати, ченто го ликвидираја и цело асамско руководство невини, сега внукот на ченто е затвор, невин. На Европски суд, Јане Ченто, внукот на Ченто, докажа дека дома бил, камерите снимали покажено дека дома бил во домашен притвор, а тие го наклеветија дека наводно шетал. А сега ови терористи ве шо влегува на аеродром и шо ризикува НАТО авиони да бидат срушени и други 30-50 авиони со јавници патници, тие не се во притвор, тие се борци за човекови права. Ама кога овие од СДС, титовиве, нали, комунисти, лажни, се робови на нивните брача по Тито и по Југославија, нали, косовските населени албанци, нали, мучахедини, терористи, убици, кои се сега, нали, гази во Македонија, а СДС, Југословениве, титови, робови нивни, тоа е тоа. Да, а судовите, абе, во тој суд, од Бранко, кога, нали, каже дека октоподот СДС, Удбашкиот комунистички октопод на Тито и Удба СДС има пипци на секаде во сите институции во судовите. Дали некој судија е сменет? Дали некој судија одговараше? Тие исти криминалци суди се на секаде пак сега на власт. Или нивите синови керки, стават чофери, значи титовиот комунист, југословенски офицер, нели, на Југославија офицер обочуван од ГНА, добива македонци, стават чофери, сега син му си го стави таму шо е? Обвинител судија. Без да положи правосуден испит и кој се дали удали на факултет. И сега ќе ми кажеш тука некој кој до вчера викаше сршти народ со бугарите со заед. Ви благодарам, Тале, на јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добро утро. Поверете во програма сте? Здраво. Здраво, здраво, здраво. Види вака, гледам много емоција, енергија пред мене. И пази на друго барем да беше на темата, не да се едно исто како. Има да. Ли би што на втората тема ни е за денешниот ден за водокрст и за водици, така што... Добро, не ми личеше мене на водици, кој ти ми личеше на Тито се спомнат. Така да... Не е добре, битно. Јас да ги одбрнам за да не да нема разправи. Да, изгладиме работава. Не е битна, не е битна. Мислам, не правам замерки, него на тема, еве, да речеме... Ова да. Фарбање на народот дека го ги искарал политичарите тој холанѓанецот што го кажувате, нема благе везе. Тај лицемерие. Јас воопшто не верувам у нив. А дојда тука, зинат, а отворат уста, знај дека си излажена, преварена. Значи, во нив да се нема верба. Тие го поспешуваат истиот криминал. Него цела позадина за овој муавет што го правиме околу тој амбасадор е као да го одоброволат народот, демекеве алалди мехоланѓаниве се грижат, се трудат околу нашиве суди и тука обвинители и чудеси и демек сега ние треба да паднеме на сентимент и да речеме алалва му е готово, може и уставните промени може да пройдат, не е проблем. Ја имам доверба многу во тој холанѓанец. Ако вака ви текнува тој Артан Груби, у друштво со една холанѓанка беше порана тука, кога тепаше народ по калена горе, така да како ве сега е? Тој е нивни производ. Нивни производ, значи тој е учен воспитуван во нивни терк. Така да... Нема верба во нив. Не смееме да имаме верба. Цела работа ја прават, као ја гладиме работава само за да се направат уставни промени. Еве, до сега успеавме, се заканува до ноември месец, до декември месец, до ова, ќе има уставни промени. Не им успеа. Само народот да остане достоен на тоа што го зацртавме. Како народ, ова поради народот не се уставниве промени. Нема да мислите дека ради овие овде кај ги гам на телевизија. Овие не сте заштитени како прво. Знаете ли колку пари треба да се вложат за нив, за да почнат да мислат со своја глава? Не 5, не 10, 500 милиарди евра треба да има за нив, обезбедување, чуда, они што ќе си ги бираат.
И пак нема гаранција дека ќе го решат проблемот со мафиите, со корумпирани луѓе и све останато. Тоа се опасни игри. Значи, ако добро ве разбрав, ова воопшто не е притисок за подобрување на правосудството, туку за уставните измени, ако така ве разбрав. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Добро утро, добро да ти даде Господ. И вам исто така. Се ова Роме од Видјево. Мило ми е. Слушайте, нека слушнат овој што го критиковаше Тито. Дали знаат кој е Тито, тој кој беше Тито? Тој не го знае Тито. Да беше Тито, ти имаше жито. А не е тоа што го вели тој. Да ќе ми дозволиш да кажа поетска форма за Југославија. Знаете што, значи не е ваша вина, знам дека еден гледач кој ќе го спомене, Тито после другиот се надоврзува, ама темата не е нашето правосудство. Правосудство? Ајде кажете вие коментар, па на крај кажете поетска творба за... Добро. Е, вака ќе ви кажам. За судството. Не е тоа правосудство, туку криво судство. Зашто ти е правдина небе, туку само кривина. Овие судиве. Од судија да те варди Господ. Тој само за пари, а не мисли за народ. Најрасипани се судиите. Е така да знаеш. И надеж во правосудството нема. Решение, некој предлог решение? Решение судиите и да се сменат, пак другите да дојат. Нема решение за ниви. За народот е тешко. За ними лесно е. Си седат на столот и те земат пари. И што треба друго? Ништо. Е така, сега за поетската творба што вели тоа и за Тито. Може? Ајде на кусо. Кога беше? Беше цвете миризливо, беше рајска градина, беше радост, беше младост, беше братство и единство. Но душмани за хржедни, моја југо, моја љубов, се во црно те завија. Брат на брата за хржедни, чума оро заиграла, волци вијат из гладнето, стадо глодат изплашено. А јо тука волци гладни од сега не одезбрани, овшар стадо да се избере, втрло своје вековито. Ева ова моја творба за Тито. За Југославија не ми да Тито само. Добро. Ви благодарам најавувањето, да, најчесто споменуваниот лик во нашата утринска. Како и да бевте последен гледач во овој прв блок најавувања, споменавме дека ќе имаме уште две теми, последната е вашата слободна. Тема, следната тема ќе биде за празникот Водици, за денешниот ден Водокрст, кои се обичаите, колку се практикуваат, а она што сега следува е совет. И то како преку потребен совет, односно совети од нутриционист за ова празнично прејадување кое што го доживуваме секоја година. И новогодишните, и божикните празници. Ајде да ги слушнеме овие совети. Зимскиот период и особено периодот поврзан со новогодишните и божикните празници е период кога температурите се ниски, а некако е вообичаено да седиме повеќе дома, да не сме активни, да сме во затворен простор и да ги уживаме благодетите на празничните трпези. Тоа е поврзано секако и со зголемување на телесната тежина. Па, Антонио, како да направиме брз детокс на организмот после празниците? Организмот генерално сам се прави детокс, само треба да му возможиме, нели, со добра храна и со на некој начин правилно однесување во текот на зимскиот период. Во зимскиот период главен проблем ни е тоа што внесуваме премногу храна, меѓутоа и со празниците повеќе, нели, алкохол, помрсна храна, по концентрирана со калории. Малку помалку се обрнува внимание на свежата храна, на храната со антиоксиданти, со
витамин, со Е витамин, со нели други микронутриенти кои што ни се потребни. И тука е најголемиот проблем, зошто, да речеме, можеби нека чуваме малку повеќе на тежина и потоа ни е потребен на некој начин нели детокс или ресетирање на организмот. Втора главна причина зошто ни се случува тоа е затоа што малку движиме. Нели, ладно е времето надвор, потешко се одлучуваме за движење и тоа е уште еден проблем поради кој може би имаме малку повеќе задршка на вода, малку помала потрошувачка на калории во текот на денот и доаѓа до зголемување на тежината. Кои би биле препораките во овој период? Сепак малку повеќе да се обрне внимание на таа храна што содржи антиоксиданти. Значи, можеме да одиме со овошје кои што се во овој период замрзнати, или најчесто ги имаме, како што се јагоди, малини, капини, или пак може би, еве, тиквата има во овој период и тоа доста е достапна, блак компир, потоа храна која што содржи диететски влакна, како што се мешунките, граф, леќа, наут, или може би, еве, кога ги спомнав антиоксидантите, еве, зелка се ги има во изобилство. Така што, малку повеќе да се свртиме кон таа храна, нормално дека не значи дека треба строго да јадеме само салати или само овошја, меѓутоа една малку поразновидна исхрана од она што еве досега го имавме наменито за време на празниците. Уште еден фактор е, како што реков, движењето, односно потењето. Пак ќе речам, преку потењето, повторно правиме на некој начин прочистување на организмот, а ние баш во овој период сме повеќе заседнати дома, така што може би е најдобро да се најде некој начин на движење или на физичка активност што ни одговара во овој период. Тоа е најчесто во затворен простор, поради студеното време, загадениот воздух и така натаму. Така што може да се најде некоја активност во домашни услови, сепак YouTube е на располага, со еден куп вежби бесплатни, или да се отиде во некоја вежбална, пак да се малку да се раздвижи или организмот. И уште еден многу битен фактор кој што не е поврзан со исхраната, но е исто така битен, тоа е одморот. Одмор од барем 7-8 часа ноќен сон. Стресот нормално не можеме да го контролираме секојдневно, меѓутоа сонот можеме да го контролираме. Повторно за организмот да се врати во форма, доволно сон, може би малку за празниците ни се измести периодот на спиење, на одмарање или со седење малку подоцна, со јадење малку повеќе. Да се преземат, ако се преземат овие неколку мерки, организмот сам ќе се направи детокс и баш ќе можеме да се вратиме во форма по празниците. Што никако не сме да се прави во фаза на детокс? Значи, пак ја речам, храната која што ја јадеме, која што на некој начин претежно е премногу термички обработена или која што изобилува со еден куп масти, и тоа најчесто здравите масти се изоставуваат, како што се мастите од јатки, од семки. Значи, едноставно ги избегнуваме некако во овој период. Повеќе се оди на помрсни меса, нели, во овој период не викам дека и тоа не треба никош да биде дел од исхраната, меѓутоа доминираат. Јас би рекол малку повеќе сега да се изостават во периодов по празниците, затоа што ги имавме во изобилство. Алкохолот малку да се намали или скоро и да се исфрли, затоа што повторно го имаше доста за време на празниците. И пак ќе речам да се најде начин за движење, затоа што движењето е сведено на минимум во овој период. Станувам на тема здраве, но на една поинаква тема. Темата е најчести повреди на снег. Една сосема легитимна тема за овој период од годината. Единствен проблем е што се уште немаме снег. Но прво да му посакам добро утро на нашиот гостин, познат травматолог од Систина. Тоа е доктор Михајло Ивановски. И добро утро на Сузе, секако. Добро утро. Искра. Добро утро. Снег нема, но еве како за утеха за оваа тема, утринава соопштив дека денес бил светски ден на снешкото. Немаме ни снешко, но предпоставувам дека поврди за жал имаме. На оваа тема ќе зборувате со Сузе, само ќе ми дозволиш, можеби сум здодевна со најава, ама убаво звучи, сакам да си ја повторам, кога станува збор за нашиот гостин, да знаат гледачите дека станува збор за вистинска звезда меѓу докторите, особено со оглед на тоа што сите спортски звезди сакаат да одат стриктно кај него. Благодарам за најавата, искра.
Мило ми е што имаме повторно ваква звезда како доктор Ивановски, не е прв пат наш гостин и верувам не последен и од мене. Добре дојдовте, ќе го замислуваме Искра. Снегот кај нас знаеш дека доцни се па и снегот, доцни со години. Годинава до година. Така да и снешкото и снегот, доктор Ивановски, ќе ги замислуваме, но како што рече Искра, зимата е период кога веројатно најмногу повреди, скршеници, исчашувања, напукнувања се случуваат, особено за луѓето каде што има и снег, ама има и мраз. Така е. Така. Со какви повреди најчесто се среќавате во овој период од годината во пракса? Кога би имало снег? Да, како што кажа, се сретнуваме со такви повреди, независно што немаме снег. Иако, ако не се лажам, и ланската година во овој период немаше снег, заврши детскиот распуст, па почна снежните врнежи. Меѓутоа, сепак е период кога имаме доста влажно време, доста лизгаво време. Сепак нема снег, меѓутоа има ниски температури кои што ја прават подлогата каде што се движат луѓето доста лизгава и се сретнуваме со повреди настанати при пат на тврда површина, дали се тоа скршеници, како што спомни, исчашување, независно. Ги нема во овој период зимските повреди од снег, односно од скијачките центри, мада во околината се скија, така да не е дека ги нема и тие повреди. Мора да спомнам, кога ќе падне снегот, поготово она повозрасна популација, луѓе кои што потешко се движат и со видот стојат полошо. Ете, така, меѓутоа тогаш тие внимаваат. Кога ќе падне снегот, па и кога ќе кажеме замрзнати улици, замрзнати тротоари, сите тие внимаваат. Во овој период нема снег, па некако сме сите малце поопуштени, па и не е дека нема повреди. Тоа се возрасни луѓе кои што и при минимален пат, односно тоа е low energy trauma, се здобиваат со релативно сериозни повреди. Да. Колку е важно, верувам дека е Искра ќе се сложи, колку е важно да кога паѓаме веќе и кога ја губиме рамнотежата, да знаеме како паѓаме. Да, ба. Безбедно да падне. Да. Како има една солуција, на таму кај што е меко, така? Да. Кај што на кај е меко, снајди се во моментот на паѓање. Како викаме која децата кога трчаат, да, и кога или поготоа кога веќе одат и трчаат, кога трчаат со рацете во џебот, немој да трчаат со рацете во џебот, кога ќе паднеш падни на рацете. Ама и рацете се кршат, така да. Кога веќе паѓаш е малце тешко да се каже како да се заштитиш. Да, обично е најчесто на рацете први или ако можеме на страна, меѓутоа тоа е многу тешко да се предвиди. Да, и во скијањето, еве јас се сеќавам, бев многу мала кога учев да скијам и првите 10 дена, значи инструкторот те учи буквално како да паѓаш. Бидејќи многу ќе паѓаш и ќе те спреми дека многу ќе паѓаш, барем да паднеш некако побезбедно за да можеш подолу да станеш и да продолжиш и да не се откажеш, бидејќи скијањето е еден од најубавите спортови. Така. За жал, ние одамна веќе снег природен тука не можеме да си дозволиме, дали и природата не ни е наклонета, не знам повеќе. Меѓутоа, во едно минато време, особено во минатиот век, на вистина знаја снеговите да задржат долго на сите планински терени каде што има простор за скијање и децата скија и учеа да скијат. И сега, искрено, јас сум долги години скијач, јас моите деца ги форсирам и ги терам да научат да скијат, пошто е апсолутно многу убав спорт. Спорт поврзан со ризици, меѓутоа кога ставите на кантар ризикот со убавината на спортот и здравиот начин на живот, го препорачувам скијањето. Да, кога учиме да скијаме, сме многу повнимателни, учиме да паѓаме. Меѓутоа, паѓаат и се повредуваат оние што може посериозно скијаат. Има една убава изрека, вика, не се дават тие што не знаат да пливаат. Тие се брчкаат во плиското, оние што знаат да пливаат, значи. Одлично искуство, ќе кажам, јас скијам од своја трета, четврта година. Меѓутоа, ланската година успеа да скршам клавикова. Се случува, значи. Дури и вие. Се случува на сите имена. Да. Тоа ми е, тоа сакам да кажам, сам во истата година скијаше мојот син 10 годишен, мојот син 3 годишен, дури малата од година дена во раце се спушти секаде со мене, и на крај ја паднав, скршив клавикул. Тоа е тоа. Се случува. Меѓутоа едноставно ризикот кај сите, не само кај младите, постои и кај возрастните. Ама пак ќе кажам, скијањето како спорт и повторно го преферирам и повторно ќе речам дека треба да се скија. Е, сега бидејќи еве и лично сте доживеале една таква скршеница која верувам дека и не е толку многу едноставна, децата сигурно многу полесно се опоравуваат, така. Но колку нас возрастните после една ваква скршеница, да речеме, ни е неопходна физиотерапија? Во зависност од повредата се третира оперативно или конзервативно.
како и да се третира фрактурата, кога збориме веќе за скршениците, период на зараснување на коската е од 4 до 6 недели. Значи, ни во книга, ни никако не може порано да зарасне коската. Период после кој следува период на рехабилитација, во зависност од повредата, дали долен, дали горен екстремитет, од активностите на пациентот, од неговата предходна состојба, од 2 до 8 недели. Зависи од многу нешта. Јас конкретно, пак се, пошто веќе имам личен пример, јас се оперирав за да побрзо се рехабилитирам, за побрзо се вратам на нормални секојдневни активности, на работа, на спорт и на све. Има пациенти кои што нема потреба да се оперираат, има пациенти кои што мора да се оперираат, така да секогаш е индивидуален пристап. Така, кога се работи за скршеница, во минатото гипсот беше првата работа која се ставаше често пати во едно подалечно минато, кога медицината и не беше толку многу отидена напред со решенија. И погрешно зараснати коски се случувале, па дополнителен проблем, дополнително так. Пролонгирање на целата таа состојба. Какви се решенија нуди современата медицина? Гипсот се уште не е една од опциите за конзервативен третман. Може би не е оној стар бел гипс, што го памтат сите, може би имам по-модерни пластични гипсови, имобилизатори, лонгети, сето тоа го заменува гипсот, меѓутоа конзервативниот третман, со еден збор ке кажеме, имобилизацијата е се уште опција на третман. Поготово кај фрактури кои што тоа го дозволуваат, кај пациенти кои што општата состојба не дозволува оперативен третман, така да, повторно кажам, секогаш имаме индивидуален пристап. Има фрактури кои што мора да ги оперираме. Има фрактури кои што мора хитно ги оперираме во првите 6 до 12 сати од повреда. Има фрактури кои што посекако мора да се почека ден, 2, 3, 5, 7, па да се третираат оперативно. И повторно ќе кажам, има фрактура кај пациент кој што ќе помине конзервативно, истата фрактура кај друг пациент може да се третира оперативно. Не може да третираме исто еден млад активен спортист кој што сака за 2 месеци да спортува, да игра, да скија, да прави, и кај пациент кој што е веќе, да речеме, во не во подминати, меѓутоа во години во кои што па не му зависи дали ќе веднаш ќе се врати на работа, на спорт или на активност, или па има простор за, од друга страна, тој истиот повозрасен пациент најверојатно е склон со други коморбидитети на ризици, така да так. Треба да ставиме на кантар. Так. Искрено не знам колку е голем твојот прак на толеранција на болка. Не има секакви. Некои луѓе поднесуваат голема болка, некои луѓе навистина да се гребнат на прстот, па одма прават тука драма. Тука сум, во втората категорија спаѓам. Да. Сега, знаеш што ми е прашањето? Смокта го спрашам, ме боли. Фрактура на ногти. Да, Сузе, ќе ми дозволиш, морам да го подпрашам нешто од докторот. Мислам добро што ви завршило ова со повредата. Да, имам плочка, функционирам, тоа е да. И се може да се дискутира на таа тема. Со оглед на тоа што се еве за прв пат сте ја сменили улогата, сега вие сте биле пациент, ме интересира каков пациент бевте, како си го одбравте колегата што ќе ве оперира и дали му кажувавте вие што треба да прави? Не можев да му кажувам што да прави, па како прво што немав ни намера, пошто тоа е нивна работа уметот, а второ бе во анестезија спиев, така да немаше никако. Инаку. Каков пациент бев, видете од моментот кога тоа се случи, не се случи во Македонија, се случи Боровец, бев со комплет цела фамилија, сопруга, три деца и сите. Си се довозев до Скопје, си отидов во болница, си се сликав. Видов дека може да помине и со конзервативен третман, и со операција. Сами си дадовте диагноза. Си дадов диагноза. Колегите ми рекоа, може и така, и така, како кажеш ти. Ја реков, идам дома да преспивам, утре се бале, ке дојам, си легнам, да ми изоперирате. Да, затоа што јас реално сакам да функционирам побрзо. Тоа се случи недела, понеделник се бале ми изоперира, ја веќе од средата функционирав најнормално, со болка, со имобилизација, меѓутоа бев во амбуланта. Тој викенд ми доаѓаше колега од Софија, со кој што не оперирав, но оперираше ја само бев со него, и во неделата веќе заминав со фудбалската репрезентација на Македонија 20 на припреми за Анталија, на една рехабилитација. Така да, ја го избрав тој пат, а можав 4 до 6 недели да бидам раснат со стела, дорзи и мобилизација. Едноставно ми се гледаше тога многу, многу по-комплицирано, отколку легни за оперирај се.
И за тој на пациент им кажам, сепак е индивидуален пристап, мислам. Секоја чест. Тоа е тоа. Секоја чест. Го допревме токму и оно што јас сакав да го прашам, толеранцијата на болка. Како да ја препознаеме болката дека се работи за нешто кое не смееме да чекаме бидејќи и времето е клучно да не оставиме да се докомплицираат работите. Некогаш мислиме ќе помине од страф не одиме на лекар, а се работи можеби за фрактура која некој има така. Висок прак на толеранција на болка, па ќе се ја чува дома фрактурата. Па видете, посекако да се служувам дека има луѓе кои што нели не доаѓаат веднаш, поготоа кај оние пациенти кои што настанува повредата врз основа на low energy trauma, каде што абе се чупнав, ништо не ми е. Посекако советот до сите оние кои што не се медицински лица дека треба да посетат доктор. Па макар и да тоа не е ништо, се направи една рентгенска снимка, се утврди дека нема ништо, па идаме со некој тип конзервативен третман на соодветните меки структури или што и да се случило. Колегите кои што се надам никогаш кон мене не им се случи повреда, а знаат што има отприлика знаат. Значи јас лично знаев дека се работи за фрактура на клавикула, си ставив по соодветна мобилизација со колегата вакво и успеав да се доводам, знаев дека имам простор, нели, сепак да не ги ставам во ризик сите што беа со мене. Така да. Сам си се прегледав на терен, сам си доскијав до доле. Имаше два добри другари со мене што река, вика малце, вика језиво изгледаше тоа како се прегледа, ама боле јас се прегледам отколку сепак да јас знам што се случува со мене во моментот. Секоја чест, еве доктор Ивановски навистина го качува процентот на мажи кои што како пациенти се од оние кои што не легнуваат во кревет и чекаат сите околу нив да ги жалат. Бидејќи често пати се шегуваме на таа тема дека мажот кога е настинат, тогаш цело семејство страда. Ма не се шегуваме таа вистината, нели? Нема различни. Ке мене во амбуланта, кога ќе влетат пред се родители со деца, најчесто тие што им е лошо и што им се снеможува се мажите, да не се лажем. Мислам, ние мажите сме малце со еден. Поголеми од процент. Поголеми коркачи, да не се лажем. Така. Убаво е скијањето и санкањето, па и правењето снешко, но за жал и на сув студ, што го нарекуваме народски, се случуваат големи повреди, што од невнимание, што... Еве од подмрзната подлога каде што не гледаме дека сме сгазнали, најчесто тука страдаат по возрастната категорија на граѓани кои што и сериозно можат да бидат задржани во кревет или во неможност на движење со месеци, особено ако скршат кок. Така си. Така. Колку е честа оваа ситуација? Честа е. Значи честа е, поготово кај по возрастната популација, тоа се мажи жени пред се тука за жал жени со остеопороза. Со намалена густина, тензитоја... Кои не намалена... знаеле дека имаат остеопороза, да. Најчесто дознаваат после скршеницата. Така е. При минимална травма, пат, збориме пат од собствена вистина, пат од седење, лизгање, се крши. Да, колко го спомнавме, затоа што, знаете, кога се скрши колк, пациентот е врзан за кревет. Не може да се движи, не може да се врти, има болка. Кога се скрши рамо или рака, подвижене, па може да размислуваме и за третман со гипс, со имобилизација, пошто не е врзан за кревет. Пациент, пациентка, се едно, возрасен човек, со скршен колк, би бил врзан 4 до 6 недели во кревет. За пациент во таква состојба, лежењето во кревет е, може би да е фатално, може би да е поврзано со пневмонии, со отварање на рани декубитални, со еден куп други компликации, кои што за жал ќе го однесат пациентот. Со една релативно рутинска операција, кој кафи да е ризикот, со промена на колк или остеосинтеза, фиксација на фрактурата, сведно, пациентот веќе вториот ден се вертикализира, за многу кратко се враќа во нормална функција, што значи нормално не може да се движи и да трча, меѓутоа може да отиде до тоалет, може да седне на фотеља, може да седне на кујнска маса, така да ги обавува своите нормални активности. Така да, пак ќе се вратам дека различен третманот на фрактурите и на пациентите. Да. Ние немаме уште многу време, но имаме доволно време уште да кажеме што најчесто ги штити нашите коски и што им гарантира на извесен начин, ако воопшто можеме да зборуваме за гаранција на коските по долг век. Видете, здравиот начин на живот и исхраната влијаат. Што е клучно во исхраната за да ги заштити коските и да го одложи стареењето на истите? Последниот период, последниве вируси и болести научија сите нас дека истите испитуваме витамин D, витамин К, калциум, магнезиум. Тоа све се суплементи кои што сега денеска ги внесуваме, пред се затоа што ги има на пазарот. Меѓутоа и преку една нормална здрава исхрана, како сакате кажете го нормален внес на млечни производи, на протеини, на јаглехидрати, го прават нашиот организам
многу поздрав, безбеден. Да. И посекако треба да знаеме дека сите ние после 55-та, 60-та година би било убаво да направиме некои рутински превентивни испитувања за да знаеме дали можеби ни треба малце повеќе внес на некои суплементи. Пошто би највеќе зборевме за коските, да, густината коските, дензитометријата многу лесно се испитува и многу лесно председамите се предиспонирани ради годините, менопаузата и сите тие работи кои што влијат на намалување густината, која што многу лесно се испитува и лесно се корегира. Спомнав дека немаме време, искрено најави како доктор кој што работи со спортисти, ја не спомнавме ни една спортска повреда. Покрај коските има еден куп повреди што се структури, лигаменти, мускули кои што кои не се само зимски, туку се апсолутно да. Ќе падне снег, па ќе падне ќе дојме, па ќе разговараме. Да. Ако падне. Да. Искрено што некое прашање имаме ли време? Па мислам дека горе долу опфативме, реком ако ја отвараме сега другата тема за спортски повреди, тоа многу ќе трае, така што ете веќе се закажавме тема за следниот пат. Доколку сте слободен, докторе, секако знам дека сте презафатен. Значи за вас ќе се ослободам, нема проблем. Благодариме предпремногу. Благодарам уште еднаш. Так, тоа беше доктор Ивановски, познат травматолог од Аџибадем Систина. Проговоривме и потсетивме колку треба да внимаваме и во овој зимски период, ама и секој ден во годината. Искра, што ни е следно? Сега ќе го слушнеме отец Антонио за значењето на големиот ден Водици. Ќе го слушнеме прво овој прилог, а потоа одиме со вашите јавувања. Кои се обичаите во вашиот крај на живење поврзани со денешниот, поврзани со утрешниот ден и колку обичаите се почитуваат денес, дали се почитуваат како порано. Мој ордани е гниша и уши ся Тебе, Господи, Троишеско и ја мися поклоненије. Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюбленога Тя Сина именю ја. И дух во видње голубије, Извество ваше словесе утврждение. Ја дај се, Христе Боже, и мир просвешей, слава Тебе. Мој ордан е гниша и уши ся Тебе, Господи, Троишеско и ја мися поклоненије. Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюбленога Тя Сина именю ја. И дух во видње голубије, извество ваше словесе утврждение. Ја дај се, Христе Боже. Да го поминеме денешниот ден во пост и во молитва. Денеска е водопост или водокрст, а утре се Водици. Ова утро од соборниот храм Свети Климент Охридски ќе дознаеме за значењето на овие два големи празници, но и кои се обичаи се прават денеска, па и во текот на утрешниот ден. Ова утро разговарам со отец Антонио. Добро утро за многу години денешниот ден. Добро утро и нека не се за многу години празниците. Отец Антонио, денеска е водопост или водокрст. Кој е значењето на овој празник? Денешниот празник е поврзан со наредните два празника, односно со Богојавление Водици и со Свети Јован Крстител, затоа што тука празнуваме еден настан при кој Господ Исус Христос, нашиот Спасител, бил крстен во реката Јордан од страна на Свети Јован Крстител. И денешниот ден е значен затоа што ние се подготвуваме за она што ни следи утре, односно за Богојавлението или крштевањето Христово во реката Јордан. И токму поради тоа ние го нарекуваме водокрст или водопост, затоа што се крштеваат водите, односно се светуваат водите на денешниот ден, се прави големиот богојавленски водосвет, меѓутоа и затоа што е посен денот, кога се подготвуваме ние во црквата за нешто значено, за нешто големо, за некој голем Господов празник, односно обично претходно имаме пост, и тоа е така затоа што ете и во денешниот ден имаме посен ден со цел достоинствено да се подготвиме за утрешниот празник, односно за Водици. На водокрст имало обичај во стари времења, уште во рано христијанскиот период, оние кои што биле катехумени или огласени, што се подготвувале за крштевање, на овој ден да ги
крштеваат. Значи се собирале групно по реките, по езерата на отворено место и ги, или пак во храмовите и ги крштевале оние кои што се подготвувале претходно за крштевка како што треба и затоа на денешниот ден ги крштевале, а утрешниот ден веќе си го славеле празникот Водици сите заедно. Знаеме дека ова е голем настан за нас христијаните, бидејќи на тој ден е Господ Исус Христос крстен од страна на Свети Јован Крстител, на тој ден Господ ги осветува сите водени светот и на тој ден се јавува Света Троица во три лица, како што е според нашето христијанско учење. Нели, Синот се крштева во реката Јордан, Светиот Дух во вид на гулаб слегува врз него, на неговата глава, а пак се слуша глас од небесата на Отецот, кој што вели, ова е мојот возлюбен син, кој е по мојата волја. Така, кои се обичаите кои што се прават за време на утрешниот голем празник, исто така Богојавление Водици? Ние вообичаено имаме богослужби и на водокрст наутро, односно денес, ќе имаме богослужба, имаме исто така и утрешниот ден и задутре. Меѓутоа, веднаш после богослужбата, во храмот денес се осветува вода. Односно, тоа е голем богојавленски водосвет, кој што се прави само два пати во годината. Денес на водокрст и утре на Водици. Денес се прави во храмот, додека пак утре, после литургијата, сите ќе излеземе надвор од храмовите и заминуваме на најблиската река, езеро, море и така натаму, каде што имаме вода, со цел таму да се осветат водите. Значи, истиот богојавленски водосвет, меѓутоа, едниот ден се прави во храмовите, а другиот ден се прави надворно отворено. Така што, според црковните обичаи, ние тоа ќе го направиме после богослужбата, веднаш се излегува од олтарот и се осветуваат водите, а потоа во текот на денот верниците доаѓаат во храмовите, земаат од богојавленската водичка и си носат во своите домови со цел да ја чуваат таа вода во текот на годината и кога си имаат некоја душевна мака и слично да си се подкрепуваат духовно и телесно со таа света водичка. Така, Отец Антонио, на Водици години наназад сме сведоци на некои непријатности кога се доаѓа или до фрлањето на Светиот Крст во реката. Кои се вашите препораки, кои се препораките од црквата и од свештените лица? Препораките наши се секогаш тоа да се прави со искрена и чиста вера, бидејќи ако некој доаѓа да се фрла по крстот од такви побуди, односно од вера, а не заради нешто друго, заради некакви суеверија, тогаш верувам дека се ќе биде во една пријатна атмосфера. Нема потреба од немили настани затоа што ние не доаѓаме тука за да се тепаме меѓу себе за нешто, туку го правиме тоа затоа што веруваме во Христос Спасителот, веруваме во нашиот Бог и во чест на празникот за кој што си спомнуваме. Така што ако доаѓаме веќе на реките или езерата да се фрламе по крстот, да учествуваме во таа церемонија, тогаш апелираме од страна на црквата нели сите да внимаваат како се однесуваат, да биде тоа достоинствено, христијански како што доликува, да нема некои немили настани, да биде се во една празничка убава молитвена атмосфера. Отец Антонио, ви благодарам и уште наш за многу години да ни се овие празници. Ви благодарам и вам, убав ден на сите и за многу години празниците. Така е, од Божик па си до Водици, до утре, православните христијани се поздравуваат со поздравот Христос се роди, вистина се роди, а веќе од утре се поздравуваат со поздравот Бог се јави, на вистина се јави. И духови него лубије, извествоваше словесе утврждение. Јавјај се, Христе Боже, и мир просвештеј слава Тебе. Да, и добро, Ивана, што подсети на неубавите моменти кои што ги предизвикуваме ние, грешниците, за да секоја година бидеме поумни од предходната и да не се повторувати. Инако, Отец Антонио особено ни ги фрли акцент на обичаите како биле некогаш, па да видиме кој од тие обичаи и денес ги практикуваме, колку ги почитуваме, дали како порано. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Добро утро, Искра. Добро утро. Па едно браво за тебе. Знаеш зашто браво? Бе изненади. Вестите, а бе, без да се наведнеш да нешто така да прочиташ на памет ги презентира. Не ги знам на памет, си ги има таму напишано, да знаете.
Добро, ама не се наведна да прочиташ. Е, па таму ми ги пишу. Да прочиташ. Не гледам од близко за тоа. Да, не. Е, сеја искра, гледај сеја. Ќе поредам, например, твоето вестите што ги со Сустото и Обвинителството. Со Сустиот Совет. Е, сеја ќе му дојде реп во Обвинителството или Сустото да каже нешто. Ќе наведне глава и тоа што треба да го кажам го чити. А, е. Е, та, тоа сум го приметил. Абе. Не само тоа, тие и многу други, да. Тоа, три реченици, четири не знае да ги каже. И тоа знае дека реп ќе му дојде. Еве сега искам. Може би не веруваат во тоа што го кажуваат, да. Па затоа. Види, да ти кажам зашто не функционира судството и обвинителството. Најточно ќе ти го кажам. Првиот гледан со Јупчо многу се тварам. А инволвирано партиски во судството и обвинителството има. Например, у некој штаб да отидеш, или у некоја партија си сте, и они ги викаат наш човек, имаме ние наш човек, да ти помогне, ако имаш некоја мака, имаме наш човек. Ах, со тоа, наши, ваши, да. Ета, најголемите кривици се партиите. И партиите се ставаат своји луѓе, можем да кажам слободно, ако е увредливо, па и не писмени, а писмениот го отфрлат, ќе ти отиде у странство, ќе се разочара. Сум имал такви безброј случаи. Положил со факултет праве, завршил со десетки, колегата него со шестки, него го примиле на таа основа. И многу комши се скарани така. Барка е мене, ја така гледам. И овакво, целта е сега, например, Америка да сака. А одма ќе го треди, за 24. Не остава, знаеш како? Онака, така да не, да не држи полесно на цедило да пати народ. Например, на партиите, ВМРО, ФДС и ДУИ им одговара вакво сус. А на народот не му одговара. Е, тоа е разлика. Дека имаат они инволвирани, а народот нема инволвирани. Намични не одговора. Само накосо да ве прашам за самиот крај и за вторава тема, а тоа е денешниот ден кој што служи како подготовка вовед за утрешниот. Или не сте веќе на линија, не сте добро, тогаш одиме со следниот гледач. Добро утро. Добро утро. Добро утро, Здравко. И после толку векови, после Христа, никако човеци да стануме. Угој да празнуваме, славиме, радуваме. Но едно големо но постои. Какво е то славење, ако татковината и ние сонија, македонството, ние во големо заробеништо, кој денес, јануар 2024, е во кулминација пред непостојање. Душманите не газат, омаловажуваат, а ние спиеме. Македонија е полна со полтрони, поданици, изроди, изданици. Македонија од Господа убава ни е, но од човекот не. Ошо се помалку човек е, во преден план ни се парите, парите и само парите, а човекот не. Не е чудно и не е чудно со таквата безнош, шо парите ни стана отепувачка, а не мерка за вредностите. Никако да научиме, да се научиме преку вредностите да живееме. И во врска со празников,
се бутам на црквата, зошто не донесе правилник, закон, да крстот се фаќа само еношка. Аха. Да ние, луѓето еношка, видиме преко крстот близко до Господа. И со тоа нешто да научиме. И да ја добиеме таа убавина и да се освесиме преко крстот, ако се освестува. Туку тежат да го фатат, крстот и го фаќат, не знам колку пати, пет или повеќе пати, само потрка за парите, зашто преко крстот се шета низ градот и се собират пари, дават луѓето и така натика. Значи, не е опреден план, она вистинското љубов, љубов кон човека, љубов кон природата, него само љубов кон парите. А црквата може тоа да го направи, да не сме крсту да се фаќа повеќе пати. Само еднаш и доволно е. Толку. Сосема доволно, Здравко, ви благодарам. За жал, материалното гледате дека сегде испреплетено, а овој ваш предлог држи вода. Добро утро за следниот гледач, поверете во програма сте. Добро утро, секој утро. Добро утро. Па, од обичај до слави, до родендени, не е ништо како што беше порано. Ништо не е. Нарочито после коронава, убиво, роднини не ти доаѓат ни на кафе. Нема ни слави, нема ни собирање, ништо нема. Не само што не доаѓаат, никој не ги ни кани, така? Не, така. Македонскиот народ е разединет комплетно. Комплетно. Браќа со браќа не зборат. И така натаму. Поготово ако едниот е побогат од другиот. Овој што е богат не му помага, овој другиот му е завиден, му копа гроб и тоа е тоа. Или жена ако има побава или не знам што. Мизерија, катастрофа. Ке плаче овој заспа народ по Тито и по Југославија кога ќе се разбуди во туѓа држава без никакви права и тешка сиромаштија. Сега не можете да видите насмеан човек на улица. Тогаш 70% беше средна класа, сега 70% е бедотија, сиромаштија. 20% добро живеат и 2% милиардери, милионери, апашишта. Од политичари, од опинци, влегува во джипови, станаа милионери. Дали го приметувате тоа? Ке си премолчам. Значи, катастрофа, мизерија. Судството е, треба нова власт да дојде и закон за потекло на имот и конфискација на све што е украдено овие 30 години и 20 години запорска казна за сите апаши. Значи, треба да се почне прво од судиите, па обвинители, потоа да се оди пратеници, министри, сите што биле овие години, председатели, премиери. Да се види, батка, од каде ти толку имаш? Лесна математика е тоа. Дали се поклопува твоето материјално и парите у банка со платата што си ја взимал, со стажот, и ќе се види дека тоа нема благе везе. Од него се почне сопругата, родителите, најблиските. Лесно може тоа се провери, ама ако се сака. Ама тоа е златната гранка на која седат. Бегат како дјаволот, тој закон. Тука е целата приказна. Народот треба да се освести, да притисне. А не да животари. Ќе го казнат на улица, не може казна да плати. Не може сметка да си плати за струја. За лекови не може да земе. И уште древен народот, кјути. Како овци чекаат за, да кажеме, за пасоши, за лични карти. На што личи бе тоа? Менуваат име, знаме. Овие од Запад не сакаат. Тоа е приказнато да не растурат. Не терат преку предавници да подпишеме штетни договори за да се обезличиме, за да не поделат после на голема Бугарија, голема Албанија. Ако не не сакаат, една народна власт нека дојде, кинески фабрики нека донесе во секој град, ем ке порасне стандардно, те младите нема да бегаат во странство. Ви благодарам многу на јавувањето, одиме со следниот гледач, кој обичај ги негувате поврзани со утрешниот ден, поврзани со денешниот ден и дали се почитуваат како порано. Добро утро за следниот гледач, поверете програма сте. Христос се роди. Навистина се роди. Едино што можам да кажам, порано имаше меѓу луѓето некаква љубов и тој празник кој што го имавме, јас ќе кажам за 60-те години, минатиот век, тој празникот беше исполнен со љубов. Со љубов, она вистинската љубов.
кога луѓето се има вградено во нивните души. Тие не читаат книги со љубов како сега се читаат. Тие се има вградена љубов од своите предци. Предци кои ги поштава и сака. Денес малку се е друго, имат таа љубов како да се изгуби и се слави. Да не речеме дека не се слави, се слави меѓу малце поинако. Во тоа време, во 60-те години, во минатиот век, во селата се уште имаше луѓе. Повеќе народ, повеќе граѓани, сима секој, секоја компанија од потеклото на нивно беше, например, Настеци, Георгиевски, Шиковци, Шатрик, Читраковци, сите сима посебни фамилии кои се збира некој 7-8 фамилии, може до 10, и сите си го славија празникот Водици во своите средија. Една година едниот, па другиот, третиот, па третата, така сите години, и крстот се пренесуваше од кујка во кујка. И така си е славија, си правеа веселби. Таа љубов беше многу интересна и многу занимлива. Сега кога селата се изселија, кога во селата нема луѓе, кој ќе слави? Едино сеја се собират и таму во реката препречуваат и си го фрлят крсот и го фајкат секако оние кои ќе стигнат во реката. Не е то могу нот да денеска му забрадиш, ете до ети лани го фати годинава, нема да фатиш, тоа е. Не е добро. Нека одат, сите нека трчат, кој ќе го пати, те не го вас реката. Јас тоа го знам. Друго не знам што да ви кажам, што се однесува во празникот, се уште се поштуваат и се сакат и се слави. Друго што во селата немаат луѓе, а во градовите и таму го слават. Се уште го славиме и имаме на верба во Господа. А ова верба во нашата власт кој ќе изгубиме. Бидете ми поздравени и се најдобро пријатно. Јасно го ви благодарам на јавоните да ова како што велите за порано за љубовта што постоела, па всушност секој ден со таква љубов на некој начин бил празник. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Ај, добро јутро. Ќе објаснам мало за обичаите, Кичарско Копачка конкретно, Славна Копачка. Одлично, повелете. Пред све, само да не заборавам предход пред овај што рече едно дека луѓе лица на смеани немаат по улица. Вистина на смеани лица немаат? Нема. Меѓутоа лица имаат кој разговара сами со себе, че среќе си разговара, што ја ќе избори, кој сите се забегани. Може би има слушалка во уфце тоа. Јас ми се слуши еднош, иде што ја напроти мене збори, тоа реко ме познава, тоа негде во мене, гледа познава и мене нема човек, ми се некој го пати. Тоа е, кој си збори, кој не ме познава мене, а гледа преку мене. Позади човек нема на мене. Значи, луѓето пошат, мисля, от проблемите со да се разбереме од маките што ги има. Како била, не е нормално да останеш нормален во вакви времења? Е, тоа, тоа е. Конкретно за обичаите вака, денеска ќе кажеме, денеска е вода, крска е на окупацијата во Западна Македонија, посебно е овој ден, овој богоявление е вода, Христовото крсавање, собор на Седион, се што скоро 4 дена. Почнувајќи од денеска крстовите, пошто во секое стело окупацијата има по 10, по 15 крстови, тие се фамилијарно до 34-то корено, 34-ти братуши, така биле понапред, и селата биле полни, меѓутоа се и сеа тоа за живот, меѓу не е тоа кој што беше традиција. Пример, на денешен ден, свештениците во црквата ги свете ги благословуваат крстовите, водата, светот и дава на кумовите, имаат во кичевските села, може имаат околу 200 и нешто кумови сите села, и преку 200 сега се, земат осветената вода и вече родат по своите, по домовите, кај што во кои во тие доми што спаѓаат во нивниот крст, ги поканува за утре и за утре да поведат кај кумот да дојде на гости. Меѓутоа, понапред, тоа беше многу традиционално, за време на Југославија се поредат, како што ќе преспоменувам, ќе плачеме вистина, и за обичаите тога што имаме, традицијата што имаме. Која ќе дојде ше кумот, ќе дојде со на вистина торбиса плетена, со волнени поселата, со волнени, иако не носа до тоа што волнени ткани не они облека, така ќе дошло скромно и ќе била поставена тркалеца со охрана. На собрата све било посно, па ќе благословуваше кумо, знаеше молитва, обичен човек ми чита знаеше молитва. Денеска тоа не се практикува, денеска се баде у моите чили да то црква, ајде на здраве, ќе се напети, не знае ни кој кава, ни кај кого да влези
влагат по туѓи стане, по туѓи куќи, сето тоа е карамбар. Утре, та утре сум дет... Каков опис, да, да. Тоа е вистина, тиска, мисля, тоа кажа вистина тоа, не. Сега да дојете кича, че видите некој оди тоде, некој лего, а извинете, не, кај вас, кугој, кај си така натака, че ми видите. Утре, на утрешен ден, например, добро се обновуват, крстовите се прлат, по јас утре, пала Бога, имам се да слушам, после 60 години, со мнот еден кај со Белмеси, за време тоа битла, но цело кичевската парокија, прва че го служиме после 60 години, че прламе крст. Меѓутоа, имам една замерка, во Деба и во Погореми, ова не во Деба, па парламоскопија. Чесниот крст не би требало да се прлат по фекални води во Варда. Да се секоја црква изгради во кругот на црквата базен, како што изгради овие сега, како што имам утре во селото Велмести и по други села. Така ни беше мене во Девар, во кругот на црквата, не во реки, фекална, нарочито во Варда. Во Варда се сливат од цела, не е тоа светена вода, па се ваѓаме сега водите со светени. Тоа не е ни вода. Не се води тоа светени фекални води, не може да биде тоа светени. Во чиста вода само като се вода. Тоа сака да апелира до Скопјани, ако го послушат, мисли, јаски бископ тука е, да не се праја поголем од папа. Меѓутоа, моје видување и чувствувам да кажам, да ги скажам. Јас сум фасцинирана тоа какви предлози давате вие гледачите, а тие што треба да им текне, не им текну, но на оваа тема што го велите, јас мислам дека и кој било доктор да прашаме, истото ќе рече дека е нездраво некој да влезе во таква вода. Ви благодарам на јавувањето, бевте последен гледач на оваа втора тема. Знаете дека кон крајот на емисијата одиме и со вашата омилена слободна тема, а сега си поканивме на гостинка која што има и тоа како врска со сите празници, а врската се подароците. Затоа се поканивме дизајнерка од дизајнерско студио, така ќе го формулирам, специализирано за подароци. Ќе ме коригира ако не сум во право, тоа е Емилија Ланговска. Добро утро. Добро утро. Многу ми се допадна мотото на вашето студио, а тоа е како беше малите работи ги прават, моментот голем, да. Моментот голем. Така е, тоа е една од првите и најзначајни пораки што се појавија што се родија со Преплет меѓу другите. Секој момент нека биде уживање, исто беше една од првите и остана како уште еден слоган кој што се провлекува низ нашите дизајни. Да, ова е всушност ваша оригинална варијанта на она ситниците го прават совршенството, така некако му доаѓа. Сузе, сигурно имаш многу прашања, така што ќе ве оставам. Ке ги испреплетиме ние прашањата, ти благодарам искра. Добро утро за Емилија, една од трите креативни дами на креативното студио Преплет, кој е крајот на минатата 2023-та, заокруживте една деценија полна работа, среќа меѓу вашите клиенти, потрошувачи, во малото, каде што јас често пати поминувам и се радувам кога ќе свртам поглед на вашиот излог, па некако морам да влезам и да видам што правите, што креирате, што измислувате. Ви благодарам што постоите, затоа што вистински ги поместивте, мислам, од појавата стандардите во подарувањето, во размислувањето и во организацијата на некои посебни моменти во нашиот живот, нели? Многу ми е драго што ги слушам овие зборови. Благодарам за поканата исто така. Многу ми е драго што се препознава тоа веќе, што луѓето што не знаат од самиот почеток, знаат колку долго веќе постоиме и како приказната се плетала на некој начин. Така што реакција од овој тип многу нарадуваат. Да. Веројатно луѓето кои што сакаат да купуваат уникатни, персонализирани, поинакви подароци од она што го има во милиарда примероци, го забележуваат и го практикуваат ова што вие го правите и драго ќе ми биде ако и денеска таквите кои досега никогаш не чуле за Преплет, ако има такви, ќе чујат за прв пат и ќе посакаат да дојдат и да видат како функционира тоа женско креативно тројство. Ајде да ги представиме и останатите две дами. Вие сте една успешна тројка која што се надополнува во своите дизајнерски идеи, по професија сите ја допирате и естетиката и архитектурата и дизајнот, нели? Така, значи, склопот различни, меѓутоа сродни сфери. Моите партнерки се Викторија Ланговска Хајреден и Магдалина Аврамовска. Всушност, тие се и основачите на Преплет. Јас се вклучив официјално малку подоцна, меѓутоа од самиот старт бе вклучена во процесот како еден помал член или соработник на некој начин.
Еве гледаме дел од решенијата досегашни. Да, тоа конкретно се едни од поновите имаме подметачи, значи за чаши кои што се дел од колекција на сувенири и содржат фрази со различни различни значења и нивните објаснувања. Така. Ова се исто производи од новата колекција, значи секогаш нашите производи содржат нешто што ќе додаде на символика и ќе предизвика некаква емоција. Значи тоа е главната работа која што се провлекува и појавувањето на препрат всушност беше можеби како се роди поради потребата од нешто што ќе биде на кирилица, што ќе биде многу блиско со луѓето кои што ќе со купувачите на некој начин. Немавме во тоа време се уште ништо што е на македонски, ништо што е на кирилица, така што од тие некако кул фрази што ни биле во секојдневието што се провлекувале, ние создаваме производи кои што носат во себе емоција голема и символика. Браво. Колку имаме можност во оваа ситуација да растеме во идеите? Колку самите клиенти ви додаваат на идеи и креативност, бидејќи се менуваат навиките, се менува пазарот, се менуваме и ние и верувам дека далеку поголем исчекор има направено од едно време кога луѓето одбираа поинакви решенија за подарување. Така е. Генерално, луѓето многу го ценат веќе. Мислам дека она кое што ние пробуваме да го постигнеме преку нашите дизајни. Приспособување на пазарот секако се необходни, бидејќи не секогаш тоа што ние сакаме да го пренесеме или да го создадеме, соодвиствува на тоа што луѓето го бараат. Така што некаков компромис цело време. Да, ова е триото, женско. Да, така. Всушност сме пет вработени во преплет и сме целосно, значи целосно женска фирма. Тоа не беше намерно, значи можеби самиот старт ние три што сме женски во ред, меѓутоа не беше намерно, ама така испаѓа. Така што многу сме горди на тој момент што сите целосно жени ја водат оваа фирма. Дури тешките задачи жените ги прават, сакам да кажам, она што бара да се носи, да се разнесе. Бараме помош веќе поради тоа што сакаме да си ги чуваме кичмите, меѓутоа неопходно е да и тешките работи некогаш се на нас остануваат и порано кога бевме понови во сето тоа, кога ќе не видат добавувачи или соработници други од каде што треба да превземаме нешто, каде бе девојчиња вие, каде вака? Меѓутоа, нели, секако тоа е составен дел од работењето. Секојаш, значи искрено ние не сме единствените жени. Овде има и друг женски успешен тим кој што навистина се надминува себе си. Колку се испреплетуваат вашите енергии во креативноста, во донесувањето на решенија и во почеток на некоја нова приказна која што не знаете како ќе прифатат на клиентите? Да. Како што кажав, многу се надополнуваме. Дури до степен каза што допред некоја, па можам да кажам допред некоја година, беше многу тешко да диференцираме кој што прави, кое задолжение е за кого. Значи, сите влегувавме во секој дел од процесот, секој сегмент, бидејќи некако, јас сум со позадина архитектура, Викторија е со позадина дизајн на интериер, Магдалена е графички дизајнер и некако тој склоп цело време има потреба, секој си наоѓа своја работа што ја додава во самиот во процес, да речеме. Меѓутоа, се повеќе се трудиме и тоа беше еден голем исчекор, да речам, што успеавме секој да има своја задолжение, да ги диференцираме малку работите, со тоа што пак има ситуации во кои што се преплетуваме, меѓутоа, некако појасна е сега појасно е задолжението на секој од нас. Така што на дополнување секогаш има, одличен тим сме и тоа многу ми значи дека секогаш кога некој ќе заглави во некоја работа, тука се другите двајца. Да. Така што тоа е со еден прекрасен момент на дополнување. Так, 2020 ни се случи пандемијата која го затвори светот и успеа да ги тргне од сцена и многу поголеми бизниси и поголеми производства. Вие бевте тогаш се уште едно кревко производство, мало, кое 5-6 години веќе се најде на пазарот, но ја преживеавте и пандемијата и ја продолживте вашата приказна. На што се должи? Така, тоа. Верувам дека се должи на голема желба да се продолжи и со многу љубов се работи тоа што се работи. Така што и ние се трудевме да направиме некакви приспособувања за да ја надминеме таа криза на некој начин.
многу повеќе беше застапена во тој период онлайн продажбата. Секако нели функционираше и претходно кај нас, меѓутоа некако зема поголем замав кога бевме затворени во тој период. И секако мислам дека многу е значајно дека сакаме да се трудиме да имаме други проекти цело време, да се предизвикуваме самите себе, се залагаме за дополнителни работи во тој период. Исто така, баш во пандемијата требаше да биде малку подоцна, порано, меѓутоа се одложи, па во пандемијата извадевме колекција со Брајова азбука, значи тоа беше колекција на мајци, значи со цел да се доближи дизајнот до групата на лица со оштетен вид и да се направи нешто што ќе биде инклузивно и што ќе ги вклучува сите. Браво. Така што кога се додава некаква општествена одговорна нота, уште повеќе мерак и предизвик имаме да го работиме тоа. Адреналинот на најако е, така. Да. На што друго сте особено горди за изминатава деценија која ја заокруживте, реков крај на 2023-та? Може би тоа е само еден од проектите, овие маечки со Брајева азбука, но сигурно има некои мали моменти, како што велите вие во вашиот слоган, ама кои направиле голем мерак ви направиле на сите вас и голем бил фидбекот кај клиентите. Па мислам дека главното достигнување на кое што сме горди е дека преплет прерасна во бренд кој што луѓето го препознаваат, го бараат, го сакаат. Мислам дека би било голем недостаток доколку не се случало ова во меѓувреме за нашата култура општо исто, така што мислам дека тоа што е предпознати бренд и што прерасна во нешто што е неизбежен дел за нашето, за Скопје, па и за пошироко за Македонија, е многу важен момент за нас и многу ни значи, бидејќи како што ние ја пренесуваме емоцијата, така ние возвратена. Е, тука е најголемиот успех, кога се возвраќа тоа што го апсолутно, носиш. Кога ќе видиш задоволни клиенти кои не само еднаш и уште еднаш и повторно ти се враќаат и те препорачуваат на многу други останати, е тогаш знаеш дека си направил добра работа. За какви се настани, за какви се прилики бараат од вас решенија и осмислување на приказката? Покрај понудата што ја имаме во самата продавница, значи таму во самата продавница имаме дизајни кои што ние, значи колекции како што ги вадиме, работиме по долго време на нив и тие производи што се изложени и што ги од кои што се состои новата колекција, тие се продаваат. Додека пак во студиото, значи даваме повеќе дизајн услуги. Во областа на графички дизајн, услугите се од самиот старт, бидејќи и пред да биде преплет, уште кога постоеше само за своите потреби, без да има дополнителни услуги, луѓето сами доаѓаат и да што го веќе го знаат или што им се допаднало нешто од преплет, па ќе додат може ли да ми направите, наречеме, покана за свадба или може да ми направите некаков постер, правите ли вакви лого или некаков таков дизајн, значи тоа си постои и се функционира. Во последните 5-6 години веќе мислам, веќе како посебна гранка си стои корпоративното пакување и подароци. Е, тука веќе доаѓаат до израз сите пригоди како Нова година, како 8 март, како други битни денови или интерно во фирмите што се ги слават. Е, тука сакаат креативни подароци, кои што ќе содржат многу повеќе од само производи во нив. Да. Така што таа гранка ни е доста развиена и многу се повеќе фирми се интересираат за таков тип на подароци. Браво. Од каде црпите идеи, искуства? Предпоставувам дека вие трите сте непрестано истражувате и следите каде во светот, во кои земји најмногу ваквите приказни се, да речам, вистинскиот избор на оние кои што осмислува некакви нови решенија и дизајни. Ние имаме сега веќе компании во нашава земја кои што навистина ги следат светските трендови и баш сакаат да бидат исклучително уникатни во начинот на подарување и кога доаѓа Нова година и кога доаѓа Велик ден, па и така, по некој друг повод. Од каде најчесто црпите идеи? Инспирацијата доаѓа веројатно пак поради желбата да се стремиме да останаме доследни на тоа што го ние што сме го установиле како процес и како наш тип на работа, како стил, сакаме да понудиме нешто ново, сакаме да понудиме иновативно, многу во голем случај проектите што ги завземаме покрај самата продажба во себе содржат некаков предизвик, значи сакаме да бидеме иновативни во повеќе сфери и во денешно време кога е доста тешко да понудиш нешто ново кога све има.
кога ќе најдеме некаква си жичка или простор каде што можеме да смислиме иновација, сме многу, многу срекни и горди, така што мислам дека тука највеќе желбата да се стремиме кон повеќе секогаш не остава без инспирација. Да. Колку во Италија, да речеме, земјата каде ти студираше, се применували ваквите идеи и решенија? Па да, генерално некако ние пробуваме да бидеме во тек со трендовите, поради тоа што така и ние размислуваме. Мислам, тоа што спомена дека постојано нели истражуваме, сме, сакаме да дознаеме повеќе, па претходно во изминатите години имаме присуство и на саеми во нашата сфера. Значи, цело време да сме во тек со тоа што се нуди и што се работи на светско ниво, па и во Италија, мислам, секако, нели, Италија е позната по дизајнот, така што таму они се предводници на тој, абсолютно, на тој сегмент. Да, уште еднаш можеме да ги свртиме решенијата кои ги има. Ова се само една капка во океанот на решенија. Можете да ги посетите преплет во Дебрмало и да се уверите на лице место и во квалитетот на изработката и во сето она кое што овие три дами го креираат, го дизајнираат, па и да размислите вие во некоја пригода кога ќе бидете ставени да бидете дел од некој тим кој што ќе треба да донесе финална одлука, како ќе се представите некаде пред некого, особено онај кириличен фонт, мене многу ми се допаѓа, затоа што на вистина не поврзува со нас, со нашиот идентитет, ама со една друга естетика во целата таа работа, по која за прв пат ми останавте во мојата меморија. Како, на кој начин да ве најдат сите оние кои што досега може би еве и не се од Скопје и не можат да дојдат да ве посетат во вашето креативно студио, како ве комуницираат? Нашата веб страна си работи постојано со онлайн продажба, значи вршиме достава на ниво на целата држава и доставата гледаме да биде што побрза. Така што преплет.мк е нашиот вебсайт, таму може да се најдат скоро сите производи, значи многу мал дел на производи ги имаме само во студиото кои што се со мали залихи или само периодични, меѓутоа повеќето од производите се на нашата веб страна и може да се набават. Одлично. Емилија, многу ти благодарам што ова утро една од трите дами дојде да ни присуствуваш, да не испреплетеш овде со идеи и да не знаеме после. И тоа што... со најбавата шишка. Со слична шишка. Нели? Да. Благодарам. Одма си се препознав. Ја сакам само нешто да прашам. Сакам на сато да прашам, ама ај велам да си помолчам, колку како народ сакаме да подаруваме, ама со оглед на тоа што вака добро функционирате покрај вашите идеи, покрај вашиот квалитет, очигледно сакаме и ние да купуваме. Така. Но, се иако ниту едно од вас не е психолог, дали вака имате забележено кој најмногу купува? Дали по пол, дали по возраст, дали по професија? По пол дефинитивно купуваат најмногу жени, поготово поради тоа што и самата естетика некако на колку по джиджано на некој начин толку по-женско е. Значи, ние се стремавме, изминатите години малку бевме и на некој во одредени колекции сфрустрирани, не можеме да извадиме ништо што е соодветно за машко, за подарок за машко. Меѓутоа, во малите сегменти каде што успеваме и тоа да го направиме, луѓето премногу го ценат и тој момент. Генерално, сакаат да подаруваат и мислам дека тука е нашата предност. Ние нудиме подароци кои што се целосно веќе готови. Значи, кога ќе додат кај нас, они немаат потреба да се замараат дополнително нити со доосмислување на нешто, нити со пакувањето какво ќе биде. Значи, добиваат целосно спремен подарок и стварно тоа дава впечаток дека многу труд е вложен и е некако полно со емоции кога ќе го отворат. И мислам дека тоа е предноста и заради тоа тука највеќе преплет, мислам дека ги допира и луѓето го одбираат преплет. Добро, како беше на карантинирко до шике се снао, што значи ако жените најмногу подаруваат, убаво треба да им се каже дека треба малку да поработат на случајот. Така и мажите. Не, и мажите купуваат за девојките или за жените. А меѓутоа така, кога доаѓа кога доаѓа некаков празник или некаков повод за подарок, доаѓаат конкретно мажи за девојките. Ги извадив. Некако да, и тие се муштерија, муштеријата е секогаш во право, разбирам, да. Ви благодарам многу. Ви благодарам на вас. Сега одиме со последната тема, вашата омилена, а тоа е слободна тема.
војна да посетам дека утре нема да има утринска емисија со оглед на празникот, така што денес да си ја завршиме нашата утринска. Може да ги коментирате предходните две теми, а може да се коментирате на која тема сакате, односно која тема ја одбележа според вас оваа недела. Предпоставувам дека веќе го имаме и следниот гледач на линија, затоа да му посакам добро утро. Добро утро, секој утро. Па така е, Слободанка, требаше да знам дека си имаме Слободанка на линија да ја отвори слободната тема. Сакам да речам, ај погоди кое. Немаше потреба, така. Сега чекаше вестите, Слободанка, све си знае она. Сега сте веќе апла информирани буквално за се. Слободанка, ви се разубави и времето, што значи може да шеткате повеќе? Ама врне. Стварно, леле, јас не сум во тек. Минате пат гледачката ми кажа дека имало сонце. Сега вие ми кажувате дека врне. Јас сум заглавена во студиово од 6 часот 25 минути. Ама не, искра побудале времево, па ти врне, може додека зборам ке преврне. Ај, така е, така е. Се е променливо кај нас? Да, ја гледам и за загадениот воздух. Значи, јас се спремам да излезам и гледам зелено е се на апликацијата. Добро. И после, додека се спремиш се ова на пола сат, кога гледам се загадува скрос. Значи, сакам да ти кажам, се е променлива. Така и ние луѓето сме променливи, туку сакам да кажам еден спомен, сега дека денеска водичи, и во времето кога се беше поинаку, кога луѓе бевме, уствари, вистински луѓе во вистинска смисла на зборот, имав една колешка, се викаше Зорица Здравковска, уште се вика жива, здрава, е среќна, весела, од тетово. И таа го славеше овој ден мажот и се викаше Војче. И Искра, знаеш каква жена, кој ќе донесеше јадење, толку, како да ти кажам, го делеше со нас. Многу и беше убава да го сподели, не само за водици. Секој ден со љубов направено и со љубов споделено. Да, а јас која се вработи, па бехме вошкари под кирија, живеевме, немахме леп да јадеме. Таа Зорица од Ѓорче, таа душа и ден денеска ми дава подршка. А таа жена, не знам како да ти кажам, уникатна, единствена, не знам како да ти ја кажам, пошто секогаш ти е незгодно кога ќе те фалам тебе. Значи, те фалам, да, ми даваш душа, ми даваш, се ми даваш искра, не си свесна колку ми е убаво со тебе. Ама сега ќе ја спомнам Зорица, нели? Значи, да. Таа жена има нешто во, имаше во нешто, има нешто во неа што ти викам, еве денеска да речеме, може би мојата пријателка ќе јаде нешто, јас ќе ја прашам убава е, она ќе рече убава и ќе продолжи да си го јаде. Не би може да ми даде да пробам. Сакам да ти кажам, не има секакви. Така да, а оваа жена ќе речеш, уште пред да прашате веројатно ќе споделела. Ма нема што да прашуваш ти, она, земи Слободанче, земи Слободанче, ќе ме навредиш, ќе ме најудиш, ако не земеш. Абе, тоа што да ти кажам, срце од жена, душа од жена. Денеска оваа емисија, значи, Зорица Здравковска, која знае, знае што душа и колку се тие срекни што ја има за пријателка, за... Не дека дава, она и душа да дава. Да, тоа се посебни луѓе, Слободанка, за да немате чувство дека ви дава некој, напротив, дека и правите на неа услуга, дека ја усреќувате со тоа што земате. Ах, поминаа 3 минути. Па да, убаво и некој да се пофали, а не само да критикуваме. Ви благодарам, Слободанка, на јавувањето. Одиме со следниот гледач. Или гледачка, добро утро. Добар ден, добро утро. Добро утро, добар ден. Се слушаме, така? Така, така. Бидете, изгласа председателка на таму да не падни, ама ова... Нечем да ја нареша биеничарката, гласаше за достаница. Тоа е договорена работа. Судот, сега ќе го почнам поред, е виновен народот долу. Народот ги гласат по грешка пратениците. Пратениците ги гласат по грешка судите. Судите по грешка судат. И оди то се нагоре до Европа. И сега Европа од одгора ќе ни стави капа. И тада се опајдува се, како гледа грабат овие меѓу себе, дај ние од Европа и ние ќе грабаме. Таа е целата работа. Пошто е слободна темава, еден го фали, Тито, многу го фали. И го почитувам. Ама овај другиот па што го куди, што да кажам за него? Зашто еднаш не кажа тој човек за Тито убав збор, јас ќе му кажам како да кажи. Кога Тито... Јули месец го повика целно југословенски народ да се дигни.
Шарло Шеторо Пиченто не сака да се дигнат, ја бара цела Македонија. Ама ја бара да му ја дадат на грците, на бугарите, а не да ја зема за нас. Да се благодарение на Титова парченце го имаме. А тој од Пелеп нон-стоп, Тито Ваков, Тито Наков, што не зборува? Па тие се тие што ченцовци што им кажуват и Шарло Шаторовци. У 11. октомври во Станија на присила го дигне, овај темпо дојде да го дигни во Станијето. Тие не сака. Врзани со овен, ќе правиле цела Македонија да ни ја земат, ќе правиле да ни ја земат, а не да ја ослободат. Да речат, фала ова парче што го земавте. Како не се страмат? Што се несува за вероисповес? Човек кој е чесен во себе, во душата, кој сака да помогни, кој не мисли лошо, кој не мисли зло, тој е Бог, тој е се, тој е свештеник. И джабе одат црква, джабе одат натака навака, мајта пиград. Тие луѓе нечести, за никаде не се. Ја самиот се критикувам и многу пати сум кажал, некои ме критикуваат и фирмата моја сум ја посочил додатна управа за приходи да најдат само еден денар нешто провала. Такви луѓе ни треба во државава. Нека рече тебе овој човек земал една прачка. Ја тоа сум го научил од татко ми. Попа ти има како дете. Нема да ти скршил прачка, вика, зашто? То Господ ја дал да си расти. Не да сечеш дрва да крадиш, прачка да не скршиш. Било што никако. Апсолутно да не шепниш ништо. То ми влегло во крвта. И тако сум и ден денеска. Фала Богу и фамилијата ми е добра и сите сме добри и сите работат и се си е како треба. Ех, вака сега го гледам, скопи ми криво што еве вашиот татко не бил на функција за се забрани сечењето на дрве. Го видов площата без ниту едно дрвце. Дори и она елката ја нема веќе. Добро утро за следниот гледач, поверите во програма сте. Слободна тема, до крајот на емисијата одиме слободна тема, ќе имаме само едно... Добро утро. Добро утро, повелете. Дали се во програма? Секако, да. Сега, вака, чека. Бидејќи слободна... Темата се зборува за земјоделието. Да. Парламентарни презовки, ПМРО, секако ќе добие изборите. Али сега, кој ќе мисловски сте... Јас ќе ве замолам, ќе ве пуштиме. Само нешто е, има проблем со врската, секој втор збор ви го разбирам, искрено ви кажам. Дали може да го стабилизирате телефонот и говорете? Изгаснете го тонот на телевизорот. Повелете, да. Е, сега, да. Дали е збор? Јас ќе замолам да одиме со другата линија и да проверите во што е проблемот со врската со гледачот, а подоцна вклучете го повторно него. Ајде, му кажам добро утро на следниот гледач, односно на оној гледач кој што се наоѓа на другата линија. Не го исклучуваме претходниот гледач, само да ја поправиме конекцијата. Добро утро, повелете, во програма сте. Добро утро и сречни празници, сречни празници денес. Исто и вам ви посакуваме. Иска, ја имам една... Иска, имам една приметва на вашата телевизија. Добро. Два пати се јавил кај Иска Крошеста и кај Јани Бојаджи. Сакам да учествувам во емисијата за и против. Mm-hmm. И ја се прашувам, дали ние кои сме сега, кои што немамо факултетско образование, немаме право да ви скажемо нашето мисле. Ја да ви кажам, ја немам факултет, меѓутоа, на Ковачевски може да му бидем професор, на премиер. Mm-hmm. Дали успеавте да стапите во контакт со нив? Не, ја два-три пута се јавувам, оставам телефон и добро. На Јани Бојаджи му прати ви писмо. Сакам... Mm-hmm. Она што јас можам да ви ветам дека ќе го направаме, ако го ставите повторно вашиот број, дека уште денес ќе го дадам на Искра Коровишевска и ќе ја замолам да ви се јави. Тоа можам да ви го ветам. За понатаму на вистина не знам. Ви благодарам во секој случај на јавувањето. Ивана ја имаме на линк. Ивана, добро утро.
Добро утро, Искра, да, и до тава. Да ти кажам, за разлика од минатиот пат, имаш боја на лицето. Минатиот пат беше замрзната, бела, сега личиш на човек. Гледам, па дека... да, кога температурите се нели во плус, секако дека нели потопличко е надвор ова утро, за разлика од понеделникот, кога имавме навистина минусни температури утрото и студено време. Гледам на улица Македонија си, раздвижено, убавко, и имаш убава тема, за убав настан ќе зборувате со еден од најпознатите скопски ликови. Така можам да го наречам Цајо. Повели, Ивана. Да, така, Искра, да ги поздравам и гледачите. Можете да видите од каде ве поздравуваме. Улица Македонија, раздвижено како за последниот работен ден од оваа работна седмица, затоа што утре, нели, е неработен ден за сите граѓани од христијанска вероисповест. Ке зборуваме за една ретро забава која што ке се одржи кон крајот на месец март, односно со доаѓањето на пролета, поточно на 22 март. Забава, ретро забава за сите генерации, односно за сите оние кои што се чувствуваат млади. Па во продолжение за ноќниот живот во Скопје, за забавите, за тоа колку треба да бидеме присутни и повозрасните луѓе, некогаш да излеземе и да се опуштиме со добра музика, со добра забава. Сом човекот кој што менаджираше многу групи во минатото, многу естрадни уметници, Милорад Цајк Цајо. Добро ви утро. Добро утро, секое утро на тебе, Ивана. Во многу голем поздрав до Искра, до целата екипа на ТВ Алфа и до гледачите на ТВ Алфа на ова утринско вака сивило, али мислам дека ќе го разубавиме со убавиот разговор. Да, и малку дожливо време ова утро, но ќе зборуваме за убав настан со доаѓањето на пролета, ни доаѓа уште една ретро забава по 5 години пауза, нели повторно ќе се одржи она забава за сите генерации. Ајде да се навратиме години наназад, како дојдовте до идејата, како настана еве оваа забава. Па, значи слоганот Forever Young е она што остана како песна од групата Алфавил кога бев многу млад и ми остави длабок впечаток и ми се роди идеја пред многу години и та стана легендарна ретро журка каде што мојот слоган е тоа што секогаш го кажувам за генерациите кои пораснаа никогаш не стареат, кои се чувствуваат секогаш млади. А ова ретро журка остави голем впечаток. Изминативе 5 години бев значи спречен да го организирам сето тоа поради ковид пандемијата и ред други ситуации кои се случува во изминатиот период, но дојдов до идеја сега на 22 март петок навечер во малата сала на Јане Сандански да ја организирам повторно по барање на многу скопјани, на многу градски ликови кои сакаат да се видат, да се журкаат, да се подсетат на убавите моменти кога ноќниот живот во Скопје беше како би рекле по нашки number one во бившите балкански простори. Скопје се паметеше по тие журки кои траја до раните утрински часови, така и ова ретро журка ќе биде до раните утрински часови, збогатена со многу ретро музика, со одлични диджеи, како Вера Јанковиќ, диджеј Дела, диджеј Бабура Јуниор, диджеј Тута, има и други изненадувања. Поентата е да ги навратам луѓето и да им ја вратам баш буквално во првиот ден на пролета, 22 март, убавината, насмевката и секогаш да бидат весели, срекни кога доаѓа пролета. Пролета е знак на све што цути, така и мислам дека треба да луѓето се расцутат таа вечер, да бидат прекрасно насмејани, дружелюбиви и да најавам во моите некои предходни изјави на Facebook. Ова ќе биде последната моја ретро журка.
се повлекувам, бидејќи за изминатите 61 година, еве пред два дена наполнив 61 година, никогаш немав помош од институциите како што е град Скопје, сите градоначалници, Министерство за култура. Кога да сум поднел некаков проект, никогаш како еден градски лик не бе поддржан, а секогаш беа други луѓе упатени во тоа кои не ја знаат душата на градот. Но сепак ќе ве ова забава, си има душа, ќе се одржи, нели, и ако вие за последен пат ќе организирате, верувам дека некој ќе ве наследи во иднина и ќе има можности тие да ја организира, затоа што сепак градот треба да живее, нели, и во ретро стилот. 55 години оваа година се од отварањето на првото диско во Скопје, 69-та година за прв пат Скопјани добиваат, нели, Нокен клуб. Како ќе споредите еве во минатото, каков бил ноќниот живот, каков е сега, затоа што вие се уште сте, нели, активен, да, и се уште излагувате и ги знаете и ги посетувате местата, па и ве покануваат сите оние угостители, сите оние менаџери кои што се уште работат и обстојуваат, нели, во ноќниот живот во Скопје. Па прво, значи пред 55 години со првата дискотека Техно-метал и со господинот Васија Ивановски и со многу легендарни диджоки како што беа Боби Латино, како што беше Драган Бсо Точка Костич, како што беше Боби од Турист, како што беше Главче од Таверна, како што беше Мики Лазаревски, поточно шеф поранешен на дискотека Таверна, како што беше легендарниот Мице од Мусандра. Го одбележаа тоа време, али потоа се родија многу добри диджокеи, како што се Томе, Баджо, тука се легендарни, значи, покоен Бабура, веќе диджеј Ице покоен, више, да не набројувам многу имења кои оставија печат на ноќниот живот и музиката и дискотеките низ Македонија. Мислам дека ќе продолжи тој ноќен живот во Скопје, но тој интензитет некако падна, менеджерството веќе изумре. А во тоа време дискотеките работеа до 23 часот. Со мојата легендарна забава 22 октомври 1986 година во дискотеката Огниште, значи за прв пат се направи првата полноќна забава која го измени ликот на угостителството во Македонија и во Скопје. Сите угостителски објекти добија дозвола за работа после 23 часот и од тогаш живна животот во Скопје, да не ги заборавиме легендарните дискотеки како што беа Текила, Горила, Хардрок, Мната, Ла Фабрик, Санта Моника. Да, многу места кои што сепак имале Скопјани, да, па и оние кои што агеле од другите, да, градови, да, да се забавуваат. Ви благодарам, господин Цајо, за одвоеното време. Ви посакувам успешно пензионирање и еве да ви честитам, да ви го честитам и роденденот кој што ви бил пред два дена, да се доживеете уште многу години до стотка, како што се вели, нели? Да, ви благодарам и на вас, само да најавам, бидејќи ќе биде ограничен број на влезници, влезниците можат да ги набават на дуплове купикарта.com, во Розе Веро 2, во ЈК Травел, во Тобако кај Симпо, и влезницата е сосема популярна, 500 денари, мислам дека не има да представува никаков проблем за моите граѓани и сограѓани, и се надевам дека ово утро ќе ги развесели и на 22 се гледаме од 21 часот во малата сала во Јане Санански. Да, верувам дека многу мојни од гледачите се подсетија на некој од овие популярни имиња диџеи кои што ги забавувале никогаш Скопјани, но и на познатите култни места каде што се излегувало некогаш во минатото во главниот град. Имате можност да се подсетите на ретро музика, одлична ретро забава за сите генерации на 22 март.
Да, Ивена, ама некогаш се легнувало во 4.15, а сега некој станува во 4.15. Како и да е, проверив, петок паѓа. Да, петок паѓа, така што нема да им задоцнам на гледачите, ке можам јас да дојдам. Благодарам до тебе, Ивена, благодарам и до Цајо, иако прв пат слушнав некој да му каже господин Цајо, ама добро, времињата се менуваат. Ние до крајот на емисијата се продолжуваме со слободна тема, за жал немаме уште многу време, така што побрзате. Не знам што се случи со тој гледач, што имаше малку проблем со врската, да видиме дали е тој се уште на линија или пак некој друг. Ајде, добро утро, повелете. Здраво? Дали сте во програма? А, истиот сте. Да, во програма сте, повелете. Сега вака. Ајде. Сега ја вака. Лугово ве замолив, ако може телевизорот да го исклучите тонот. Сега га. Зошто не се... Добро е сега. Добро е сега. Ајде, повелете. Сега вака, ја се зборувам за... Земјоделието. Свободна тема за парламентарните избори. И презателците. Добро. Значи, ВМРО секако ќе ги добиени изборите. Значи, Мисковски треба да расите во собствените редови. Првен. И после ќе зборувам за економијата и земјоделието. Македонија е аграрна земја. И таму има отворена фабрика за да се вработуваат граѓаните во Македонија. И после ќе кажувам, Мисковски добро му кажа на амбасадор од ГИР да оди во Бугарија, значи добро е тоа Митко, че ќе му го кажа, да оди во Бугарија за уставните измени. Значи, секако ќе добие за парламентарни избори ВМРО. Добро, го кажа се тоа, продолжете. И сега вака се зборувам. Ние имаме проблем со аграрот во Македонија. Значи, ова вама го униши скос аграрот во Македонија. Е, да го спомнам, сега во Росман има направена за фабрика Скоп Трейд. И сега таа фабрика е со последна техника, модерна направена, и не знам тој градоначалник што работи таму. Има еден олигарх кој се вика Чиро Шошев, значи беше поврзан со Сашо Мијалков, значи тој владее со Росман, и го продаде тоа земјеше 500.000 евра на неземјоделец од Бетова, не знам тој како го викат, али и у Паликуре има една винарија, Бовино, значи тие Чиро Шошев треба да се цела на страната листа и исто со Сашо Мијалков. А ВМРО секако ќе добие изборите, али па повторувам, Мисковски треба прве да расчисти собствените редови. После и ќе зборувам за па за земјоделието. Она е олигарсот Цвето Јанев, уништи скосто во засото, значи масово се копаца поезда во Кавадарецко и по-широко. Значи те ми подхитно кривишќа природа поднесат на тој Цвето Јанев и на она урбаната мафија сега бидеше свободна тема, они ќе ходи да им вчера се утепа еден работник таму од тие згадите што ја прави тој и ходи да им кој е тоа. И по... Да, иако само на тема, мој совет ви да си се фокусирате на една тема, затоа што вака кога се мешаат многу теми, нејасно е за гледачите. Одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете. Е, повелам. Добро утро. Добро утро, не сме се чуле одавна. Е, ова се бале, не ќе го спатит кафинка. Пошто стара рано, ќе правам пивтија. Ние по наше дека сум јас овдека права за Божик, ново село, а ние го кетмо Ситјониколе, не големото село Неманици. Сите ги поздравам, мојте со сме најблиски, не. И да ти кажа право во село на Сетјордане, како вечер го стават крсто во казан тамо. Ние немаме тамо езеро, река имаме кога ќе завърне, тога ќе дојде. И во казан, или како замрзне, крсто ќе биде здрава годината. Треба да биде мраз да има. Е така останало тоа, па го сега, да ќе дава здрава. Нема шанси да замрзне, бидејќи се во плюс температурите, што значи дека нема да ни е здрава годинава. Епа не знам така, Господ знае. Господ знае.
Цимка, дали памтите пред короната како бил, дали замрзнал крстот, за да видиме дали е тоа точно? Не памте. Не знае баба Фимка толку, не памте. Толку ви години сте, не памте. Ама сакам да знам и сега и ден денеска, јас тоа си го почитувам. Обавезно, лани не препија, со старата ќерка правеше пивтија. Јас нема увек прав. Сега си стави едно да ми се варе распоренчето, после ќе турам тамо надвор на струја. Нека се троше струја, баш ме гарја на пасје. Колку време треба за една пивтија да се направи? Да ти кажам право, од 10 сата, извини. Аха, извинете. Од 10 сата најмалку треба, ако е тензирато полно, да дојде пола. Епа тоге да не ти се тресе. Ја не хим да ми се тресе. Така да се го исече, па како го кумчиња, и ќе се го брнам танјер во танјер и тоа да не паѓа. Ако не ми е малце соленка, со ракиичка грејана... Да, да, ракиичка у сите комбинации. Како и да, минимум 10 часа, па кој има трпение за такво нешто, браво, Фимка, значи. Не бре, може. Па ќе ми дојде, извини, ќе ми дојде приятелките Ратка, Коца, сите тамо што се има мој точка. Па ќе си грееме ракија, па ќе се напиеме, а прво ќе одеме, јас мислам, 100 и кусур години ќе живеете, браво. Чека да ти кажам, чека. Абе ќе одеме утре сутрудание, крсто ќе се прва, па ќе одеме да гледаме, тоа прво ќе ни биде, е па после ќе си се собираме. Тоа ни останало, додека може на старски овака, полека, со ова малце не е толку лавно, ама со овие вируси малце тешко, ама пак и си ставаме малце маски в автобус, па толку не сме, кои знае што. Али ја вакцини не сум добивала до сега, ни за грип, ни за ова короната, па Господ застана, кај ги чува сите, па и мен и моја фамилија, да ти кажа право дома чајче, во горовлици имам дрво дома, ќе го варам, пълно с маринце, све, и така само здравје. Биди ми поздравена, ако се пати пиптите, ќе ти кажам, да не ми се тресе. О, Фимка, браво. Да, еве, не сте вакцинирана, ма затоа си имате ракијата и очигледно делува. Поздрави до сите ваши пријателки, да сте живи и здрави. Имаме време за уште еден гледач. Имаме. Добро утро, повелете. Добро утро, секој утро, Искра. Добро утро. Поздрав до тебе. Благодарам и до вас. Благодариме. Сите во студиото. Што сме фини и културни, нели? Туф. Поздрав до сите во диаспората, до сите македонци во Егејскиот, Пиринскиот и Преспанскиот дел на Република Македонија. Многу ми е мерак, Искра, слободна тема што дадовте. Сеја ќе ви кажам, ја ќе се надоврзам на не баба, некако ми е чудно, тетка Финка. Нека каже таму пачата каде пифтијата ќе ја прави малце. Ја немам трпение 10 сати. Па да најдеме на Google Maps да одиме сите таму, нели? Може, немам трпение, Искра, јас да чекам 10 сати, ама сакам. Ама не знам, пифтијата ми делува како весело друштво да е тоа, и целото правење изгледа треба да се присуствува, да. И за тоа, Искра, политиката денеска нема да ја мешам, то овој ден, убав ден, како почна тетка Финка, пери ја да почна. И да ти кажам, да се надоврзам, Искра, то сега што имаше улица Македонија, да, Искра, ми фали Мутандра, ми фали Огниште, ми фали терасата на Гран Хотел со Джонко Донче, с Момо Николовски, Огниште, ми фали Опатија, ми фали Кермес, ми фали Метропол. Да, сето она што едно време беше Скопје, го нема. Е така, Искра, тоа е она чувство и многу е убаво. Еве, јас да ти кажам, ние во таја средна генерација па имаме еден проблем. Неаме каде да заседнеме. Не да седнеме, него да заседнеме убаво. Као што се знаеш, да се заседне. Да те бараат од дома, кај си. Па добро, ако почесто заседнуваш, ке знаат кај си е. Дали е Кермес, дали е Опатија, дали е Метропол терасичето. И се поминуваше Искра, например, со помфриче и пет кебапчи. Ня може и не, и кромиче. Ама муабето беше, што да ти кажам. Немаше оговарање, немаше рекла казала, немаше политики, немаше околука. Да ви дадам предлог каде да си заседнеме? Ајде да си заседнеме. Кај Фимка.
Може. 10 часа повеќе за седување здраво. Не, не знам, баба, тетка Пинка, дали ќе не прими? Па, неки си отидеме, ние не по празнике, не може да не врати. Е, така, шо викам. Да, нели? Леле, користиме и таа шанса, Искра, редно е некога стварно да си заседнеме убаво и да си го направиме муаветот. Ве разбирам, за жал, да, и јас на моменти не го препознавам. Скопје се чувствувам како да... Точно. Како да не е мој град. Ето така да кажеш. На моменти имаш потреба некако бака да излезеш и да си изналамотиш пења, да ти пати устата. Не да огова, него чисто оние минати времења што беа, да се подсетиме. Многу, за многу години празникот нека ние да сме живи и здрави, Господ на помош. Се најубаво, Искра, пријатно. И тоа каква помош ни е потребна. Ви благодарам на јавувањето. Одиме со реклами. Беше тоа се од нас за ова утро. Ви посакувам убав и долг продолжен викенд. И не заборавајте дека празниците покрај другото се и за да поделиме со оние кои што имаат помалку од нас. Само на тој начин можеме да станеме и подобри луѓе. Убав викенд!